Ето, добро луѓе, точно е 6 часот и 25 минути, 27 ноември, понеделник. Да, понеделник, но мора да ви признам дека за разлика од другите викенди, овој викенд едва чекав да дојде понеделник. Зошто? Затоа што цел викенд го поминав во чекање. Чекав да падне снегот, бидејќи нели беше најавувано дека ќе има до половина метар снег. Чекав, чекав и ништо така. Неколку снегуки само се распрска. А за првиот снег се вели дека е како магија, но во овој случај, барем во Скопје, беше повеќе како фатаморгана. И чекајки, си пуштив да си гледам снег на интернет, да се подсетам како тоа изгледало некогаш не снег, некаде каде што има снег, затоа што сум подзаборавила. И така, најдов еден податок за најголемата снегулка, која што според Гинесовата книга на рекорди паднала на земјината топка, нормално во Соединените Американски држави, поточно во Монтана, како и да е, таа била долга 38 сантиметри и широко, односно дебела, 20 сантиметри. Е, тоа се вика снегука. И така, чекајки, ете ви го раскажав цел викенд, чекајки, дојде понеделник. Но не беше се како што беше во Скопје, односно без снег. На некои места, поточно на повеќето, имаше убава снежна покривка. Еве да видиме каде таа беше најголема. Вака вели интернето, најмногу снег во Дебар, најстудено на Попова Шапка. Ајде да видиме убави ова пиленцева на снегче, така како за добро утро. Значи, најмногу рековме во Дебар и Ѓуриште 20 сантиметри била снежната покривка, а освен тоа снег имало и во Крушево 17 сантиметри, Битола и Крива Паланка 14, Берово и Охрид 12, во Прилеп 10, во Команово и Штип 5 сантиметри и во Претор 2 сантиметри. Да, ете евидентно, ја го нема Скопје на овој список. Да си преминеме ние на нашата утринска, да, толку за снегот, бидејќи толку имаше снег, кога ќе има повеќе, ќе зборуваме повеќе на тема снег. Ајде сега да видиме што ќе има во нашата утринска. Знаете дека вообичаено по првите утрински вести следуваат темите за дискусија. Од вестите за денес ги одвоивме следните теми. Првата тема, македонското правосудство мува не го лази за прекорувањето од ЕУ. Мицковски вети линеарно зголемување на сите пензии за 5000 денари. И третата тема, ете ни го снегот, снегот ги изненади надлежните и ја парализираше Македонија. Да, може би паднал и во Скопје, ама може би службите толку бргу исчистиле што не успеавме да го видиме. Тоа тешко веројатно. Ајде да видиме сега кои гости ќе ги имаме. Да, нема што да видиме, треба јас да ви ги кажам. Гостите, првата гостинка е Бијана Танасовска, која што е йога инструктор. И така зборува со Сузе, ќе зборуваат на тема како најлесно да се поврземе со природните закони. Втората гостинка е Фросина Зафировска, која што доаѓа од IT секторот. Тоа е така најперспективната бранча, инаку таа работи за компанија која што е распространета на 3 континенти. Тоа се гостите во студио, освен тоа ќе имаме и 2 линковски вклучувања. Ни останува да видиме уште какво време не очекува денес, ова студено утро. Да видам само во моментов во Скопје колкава е температурата. Во автомобилот ми беше минус 3, овде покажува, да, и вчера ми покажуваше 2. Доколку некој има повеќе информации, нека ми каже точно колкава е температурата во Скопје во моментов, а јас да видам што предвидува УХМР прогнозира, да не кажам предвидува за денес. Сончево и многу студено во западните делови со мала до умерена облачност. Кон крајот на денот облачноста ќе се зголеми на секаде, а во текот на ноќта во северозападните делови ќе има врнежи од снег. Кидува слаб ветер, предпладне од северен, а попладне претежно од јужен правец. Максималната температура ќе биде во интервал од минус 1 до 7 степени. Што се однесува до Скопје? Сончево е многу студено, со мала облачност. Максималната температура ќе достигне 3 степени, што значи тешко дека во моментов е 2. Дали имаме време за уште нешто? Немаме време, ама јас ќе си одвам една најбава вест според мене од викендов, а тоа е
дека од 1 декември повторно ќе имаме ефтина тарифа на струјата. Еве го насловот, предизборно од 1 декември се враќа ефтината дневна тарифа на струјата во периодот од 13 до 15 часот. Ако е предизборно, тогаш почесто да имаме избори и за почесто да имаме поевтинување. Мојата маленко сега ќе замолкне, затоа што е време да ги погледнеме сите они настани кои што го одбележаа вчерашниот ден. Беа тоа сите оние настани кои што го одбележаа вчерашниот ден, а сега да погледнеме кои наслови, односно кои теми ги одбравме од вестите за нашава денешна дискусија. Првата тема е: Македонското правосудство мува не го лази за прекорувањето од ЕУ. Втората тема, Мицковски вети линеарно зголемување на сите пензии за 5000 денари. И третата тема, снегот ги изненади надлежните и ја парализираше Македонија. Три теми, секој од вас има по 3 минути, ваше е за која од темите ќе се одлучите или ако успеете сите три теми да ги опфатите во 3 минути. Му посакувам добро утро на првиот гледач за ова студено утро и за ова работна недела воопшто. Добро утро, повелете, програма сте. Добро утро. Добро ви утро. Се слушаме, така? Одлично, повелете. Првата тема за судството. Судството е катастрофа. Док не почна да се протеруваат суди, тие преседатели на апелација, на обшински, на вакви, на вакви, све да се протерува за ситна забелешка. А камо ли шо прават ршум, тие го потекнуват арамилукот оттамо и неправдата, тие е прават. Тие подхитно да се донеси некое тело на неделно, мислам, известување, а некој греши протерување, треба одма да не чекат. Секоја недела контрола. Што направил, што завршил работа. Што се однесува за Мицковски, го поздравувам и го поддржувам и верувам дека то може да го направи на следниот начин. Прво, да ги запри арамите. Обше да се запрат арамите во цела Македонија. Зошто викам арамите да се запрат? Еве ќе посочам еден по телевизија што го слушав. Борче Ѓорѓиевски ми се чини од општина Кисела вода. Рече, на работа одам со собствено возило. Гориво сум потрошил 0 литар. Репрезентација сум потрошил 0. И ги наброа, сите работи ги наброа. Ако е така то, да го споредиме сега мерко. Мерко од 100.000 возило. А кујте колку други возила во обштината? Има накупено. Потоа, цел имот во Струга уште што не го запоседнал, да е сиот него. Трошоци на сите страни. 30 пресуди, ни една да не се процесуира. Кај кој има то? Ете ги парите кај одат тамо. За тоа 5000 што треба, дим надат на пензиорите. Ако сите овие работи се сопрат и овие дечињава што тропат повратине по 25 милиони, по 30 милиони евра деца, го купуваат трговски центар, купредат фотоволтаи, дечиња, внучиња, тие такви, тие се способни, знаеш? Сите тие, ако се сопра, криминалот на нула да дојди. На нула. Та луѓе, за пензионерите, за овие зони, за сите ќе има и големи плати. Оти овие се навикна на пленот, на грабежот, затоа е го зголемиле долгот на 3 милиарди евра, уште за толку ако остана на власт, ќе стане 8 милиарди долг. Зошто? Затоа што ги пленат и го носат надвор, распустуваат. И сите овие да се соберат, да нема да се кријат, не заеп, не овој, не онај. А дојде на власт, одно вратот му се здебели, не може кошол да си купи нигде, не може да најди. Кај го има ова? Ова го има само кај нас. Легално арамиско гнездо, легално. Знае, од здати е за како крадат, затоа што судот ќе ги побилува, ќе ги застари и си терат возот. Ви благодарам за вашето јавување, бевте воедно и прв гледач за ова утро. Одиме со следниот. Добро утро, повелете во програма сте. Добро утро. Добро утро. Судот не работе како треба, па се знае таму кој наредува у судот, на снимањот разговорот на овој Заев од Муртино. Шо кажа? Трас, трас, додека он не им кажал како ќе судат,
нема да судат. Значи, по нивна наредба работе судот. Заев, како ќе каже, и така си судат. Нема што да очекуе народот правда од судот вичи. Тоа треба се да се смене таму сите судии што се од ТДС што ги вработија. Треба сите да се избркат од таму наквоци. Мицковски че аз големел пензијата. Мицковски че аз големе пензијата, иначе вие пред да дојдат на власт од СДС обеќа брда и долини дека пари има, само вие не покачуват ништо за плати има, за пензии има, за воја има, за ноа има. Се види дека ништо нема, само за ние има, за тие функционерите, они да се ја покачат платата 78%, многу им е гајле за пензионерите. Сега буџетот нема за пензионерите. Како може да има за ние за да се ја покачат нивната плата? Нека не се ја покачуват нивната плата, за да се испотени многу од работа, да се изморија, очокрадат. Снегот не изненадел. Па која година откако се они на власт, снегот не изненадуе? Кога снегот го исчистиле на време? Никогаш. Ами леле ги гледат метеоролошки станици имат кога ќе заврне, кога ќе биде ладно, кога ќе биде топло, да се спремат унапред. Како може да не биде? А они од летто треба да бидат спремни со се. Со механизација, со сол, со песок, со се треба да бидат. Зашо се тие вработени таму партиски од СДС? Само да взимат плата, да крадат таму, на патарините наму да взимат. Ја знам човек на патарините што е вработен тоа од Кавадарци. Пред тоа лепне маше да јаде сега кучта голема направи. Кола убава има. Од шо? Дали од тоа плата што взима таму колку му е? Туку од крдење. На кучта дур млеко му давал, со млеко го хранел. А пред тоа немал ништо да јаде, чај јадел. Се е тоа рамии од СДС што ги вработија таму за да го пљачкат народот. И не ќе биде должна Македонија со колку милиарди ја задолжија. Ќе биде, ако бидат уште на власт, има секој што го пиел од мајка му млекото да си го плаче. Значи, по нова година ќе биде уште по-лоша. Струјата ќе ја поевтиниле сеа у декември 2 саата. Ефтина тарифа ќе било. Кај беа до сеа да е поевтинат? И шо е тоа 2 саата преко дента? Има од обновливи извори, од сонцето струја, нека биде цел ден ефтина. Ноќно време кој ќе троше, нека биде скапа. Наму електраната што работи у Битола, на јаглен работе. Тоа е трошок, а во од сонцето не е трошок. Цел ден треба да биде ефтина струјата. Фала многу пријатно. Ви благодарам на јавувањето. Да, добро би било за сите да е постојано ефтина струјата. Одиме со следниот гледач. Добро утро, повелете. Добро утро, веројатно јас сум. Вие сте, најверојатно. Повелете. Добро утро, принцезо. Добро утро, кралице, ако веќе така сме трнале. Да си се расположиме понеделнечки. Да си се полажеме малку, нели? Доста други не лажат. Сами не се лажеме, кој ќе не лаже? Македонија штета што судството воопшто не функционира. Судството е држава. Ако судството функционира како што треба, автоматски и Македонија ќе функционира. И народот ќе биде задоволен, а не да биде огорчен од судството кај што стои вагата, а неправилно мери. Затоа треба да ја тргнат вагата и да се знае дека неправилно работат. Мицковски се фали дека ќе ни покачи по 5000 денари на сите еднакво линеарно и да пензионери на вработени лица. Така да, додека не ги видиме парите, јас ништо не верувам. Обечање лудо радование кај нас, затоа што кој како ќе дојде на власт, само ќе се спофали и од тоа нема ништо. Третата тема, што беше искра? За снегот. А за снегот? Опа, тој не изненади сега. Да. Од толку топло време и од еднаш снег. Пошто ние ти еднаш не свесни дека снегот е на време падна, требаше малце и порано, а ние имаме сега 2 годишни вредиња. Само топло и ладно. Се завикнале на кулачот. Само сандали и чизми. Друго помеѓу нема. Нема помеѓу, нема и затоа и помеѓу нема да јадеме, само ќе држиме диета, да бидеме послаби, така да можеме да издржиме и топлото и ладното. А изгледа они се угледале на колачо топло ладно, многу им се предисува, па затоа снегот не го пуштива. На тоа топло време. По се изгледа, да. Да. Има само ние треба да се надеваме на Мицковски да чекаме 5000 денари, не се малку,
Али цените се ужас во, во продавниците. Во петокот без продавница, а ве та не можам да верувам кои цени се. Значи, се тоа беше лажно ветување, замрзување на цени, нема качување, а оно као дупло да се покачува. Што е убаво с него, што врза, што го покажувате на сликата. Пала на сослушувањето, Искра. Чао, се да е убаво. Да. Ви благодарам многу на јавањето. Да, само на слика го гледаме, барем ние овде од Скопје, нели рековме дека првиот снег му доаѓа како магија. Инаку, не сакајки веројатно и не знаејки, ја најавивте и следната тема. Јас мислам дека изуми футрово да ја споменам. Знаете дека после овој блок јавувања имаме друга тема вон овие политички, дека ќе зборуваме токму за цените, кои што би требало да бидат намалени во овој месец, нели црн петок продолжен. Но ќе ве прашаме вас дали се навистина реални. Ја оставаме таа тема за подоцна, се вратиме сега на овие три, сосема се доволно три. Добро утро, повелете во програма сте. Ало. Ало, добро утро. Добро утро. Е, сега не се успав. Иако вчера имам гости, како Радка, Коца и други, до 5 жени и Ленци тука, што не е близко по Заваската. Колку убава дружина сте си вие. Редовно си се дружите. Браво. Да, да бе, та ми трета терка Ленци, ајде ти, викам, така се пособравме. Оти не беа тука за славата, а викам сега, нема веза да се собереме ни онака, знаеш, да, гриеме ракија. Без повод. Што да пиеме, па си сгриеме ракија. Сонане? Не, си сгриеме вруќа ракија. А, вруќа, ова е без нане. Добро, не ви ги знам, парисетите. Молен? Не ви ги знам сите обичаи што ги имате. Добро. Не, без нане, така, убаво се на... Па многу... Многу би се жешкава искрепа, малце да се стоплеме. Знаеш, така, оправдано. Ние сите старки, така, на 70 години и малце да се постоплеме, да. Убаво да ти кажам право. Тетка Финка, станува... да ве прашам, дали станавте рано утринава, бидеќи беше многу студено, па да си загреете? Па, не, па беше... Стара си сипо саато беше, да. Ама имам и клима, климата се го уклучим, после шпората ќе се го запалам. Ама што да ти кажам, ја не стедам. Знаеш како е, живи додека живеш, ништо нема стедење тука. Биди ми поздравена, сега да ти кажам за овоја, за Мичковски, ја се сложувам. Многу не израдува се вака му час, ама друго не се сложувам. Зошто? 5000 на сите не, зошто? Ти ще има 25, ќе има 30, ти ще има 30-35, а ти ще има 12-13, колку ќе имам тия? Не се сложувам. На тие нека биде 5%, на нас нека биде 5000 качера се сложувам, така да си речам. Ама дай Боже да се радуваме, ако тоа не останало да се радуваме. Да сме живи и здрави, само Господ да се дава здрави нас пензионерите, да не и досадиме на децата, колко има толку иако од 18.020 никој пензионер нема да биде, а работнико најмалку од 30.000 да не биде доле. Секој пут сум за работнико. Ти имам деца со школуват, што и барат, а ние мати ќе се постегнеме. Не да шетаме само до терани, на шминкани, но да не па нема мати ќе постегнеме. Биди ми поздравена се, најдобро поздрав до сите. Ајде ќе дојдам там, ќе ви донесам грејана ракија. Ама нема да кажуваме, скришно ќе си ја пиеме. Тетка Финка, многу ви благодарам на јавувањето и еве еден демант на она што велите дека сте стара, сме рекле тој поим да го исфрлиме возрастна. Клинт Иствуд има 93 години и снима нов филм. Да. Еве, ако може да го дзирнат како тој се изгледа на 93 години, кој може да му каже дека е стар? Сигурно тој така не го прецепира, што значи дека сепак возраста, староста е состојба на умот. Така некако му доаѓа и кој како си се чувствува. Да си се навратиме ние на нашите три теми. Добро утро, повелете во програма сте. Здраво. Здраво, здраво, здраво. Види вака, гледам Мицковски зголемување на сите пензи 5000-арки. Е, се ова ти е, како рибата у океанот некаде таму плива, плови,
и ние тапчето го прегоревме. Значи, првен скокни па речи оп, инако вака, бетување, знаеш како е, обечање и лудно мрадување. Иначе, исто ме посетјава како таткото и синот, кога виделе гов единица, не се виделе гов четврка, и малиот пожелел, вика, тато вика, кога ќе имаме ние гов четврка, кога гов 18-ка ќе се појави на пазарот, вика, тогаш ќе имаме гов четврка ние. Така да, никад не реци никад, значи, вакви обетувања, бетуваја и предходни други, и ударање в гради, дори им помодреја градите од ударање што се удара. Тоа не верувам ја у Дедо Мраз, значи, не по Мицковски. За тема беше околу судовите. Правосудството наше, да. Види вака, сега дека залади времево, муви ги снема, така да овој период нема да ги лази мува. Некои останали се баја ги опасни, како камикази се удираат во шолји. А, викаш? Епа, добро. Викам, значи, со ово отсутство ние не тераме никаде. Ова е само фарса, една превара. Знаеш, ја ќе рече нека, бе, ти не размислиш оптимистички. Ама не можеш да размислиш оптимистички кога гледаш што се случува. Како да се да палиме нешто што е добро, а не чин. Како се да ти дам ја стоја за некоја скршена столица, ајде седни господи, тука и одмара и ужива. Се знае, ке треснеш на земја. Така и ова како нешто уништено, аварицано. Толку е, значи, девалвирано суспроту, па сега ќе дочекуваме ние некоја иднина правда од нив. Ајде да терам на трета тема, бидејќи снегот, да ти кажам искрено, некој феномен е тоа, ја вечерта кога заврна до Патарината возе по влажна улица, значи, по ова, кај Велешко брдо. Како истерав тој надвозникот кај езеро Младост, нагоре, кога пати по горницата, уште едно 500 метри дали беше влажна, наеднаш бело. И кога пред мене увртени камиони, автобуси, коли, све дури неверојатно нешто. Така ти кажам, многу изненаджење прави времево, многу краток период и временски просторен. Ајде, поздрав пријатно. Поздрав пријатно, да, но така некако се одвиваат временски услови, што секогаш, барем последниве години, барем еден ден предходно, ова што се случува кај нас, се случува и во полоша варијанта во соседна Србија, предходно во Хрватска, така што не дека не сме предупредени. Ама да, добре, вие сте виделе од терен како тоа се сменило за секунда. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Ало, добро утро. Добро утро, Лјупчо. Ама оваа година снегот одеднаш падна и у Србија и у Македонија. Ама сепак ден предходно, така? Не, исто време падна, исто. Сег дека исто поклупи. И у Србија, и у Македонија, и Црна Гора, и у Босна. И у Босна. Добро, ма кај нас не значи, е така поклупено. Искра, за првата тема, ја мислам дека се дека не се смени уставот и законот, само ке си кажуваме приказки за судството во Македонија. Затоа што дека не се воведе одговорност кај судиите, не вао само ке си бидава, ке си ги лечиме фрустрациите. Ја мислам дека пубо ке беше дека вие телевизиите да отворите некоја емисија, да направите специјална како јавно судење, каде што ке може граѓаните да ги изнесуваат глупостите на судството во Македонија, буште, мислам дека поголема работа ќе завршите и побрзо ќе ги јавниот притисок побрзо ќе заврши некоја работа отколку молењето на партиите. Што се однесе за втората тема, сакам да ја прашам вчера да не беше 1 април. Знаете зошто? 28 милиони и нешто евра треба месечно за 330 000 пензионери ако се покачи пензијата го овој 5000 денара. Годишно околу 300 и кусур милиона евра. Евра зборам, пазете, во евра зборам. Под собаја пресна. За 4 години, за владење на ВМРО ДПМН, пензионерите во Македонија ќе изедат еден чебрен. И мислите, вие државата е способна да ги даде? Прашувам отворен небе. Немам ништо против евала нека го накото. Дали оваа држава е способна за 4 години да го даде еден чебрен? Чебрен, кошта милиарди нешто.
Е, тоа би сакал да го прашам господинот Мицковски. Зашто ако е така, до сега државата не го направила чебрен, ако можела да исплати по 5000 изголемено на пенсионерите? Втората работа. Имаше таму вчера и кога го ветуеше пак оне ке, што му се лутевте на Заев. Ама неа кажавте втората работа. Откај ќе најде пари ако ги намалуе даноците? Како што ветуеше вчера Македонија земја на мали даноци. Е, сега ја тука математичка логика не гледам. Затоа ќе треба да ги викнат овие стручњаците, што многу сете знаат математика, да објаснат како при намалени даноци и прилив во буџетот на даноци, вие ќе давдавате од буџетот пари 28 милиона месечно за зголемување на пензиите. Таа економска логика не ја гледам, да ти кажам право. Јас сум со средно школо, со роѓаен техничар, ама математиката така нешто ми мете. Само поставувам прашање, да ми објаснат економистите. Ако се намалат приносите по основ на даноци во државата, како ќе можете да купуете, да дадете на пензионерите, како ќе можете да купуете три капта и да не зборам и останати буџетски расходи што треба да ги... Он тоа вчера го вети. Македонија земја на мали даноци. Е тука таа логика... Иако е способен да даде еден чебрен за 4 години државата, зошто тогаш им треба 10 години за да го направат чебрен, да ги прашам? Зошто не го прават чебрен сами? Ви благодарам, Лјупчо, на јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добро утро, повелете? Односно со преку следниот гледач со другата линија. Трите теми ги имате. Додека се вклучува гледачот, ако не е потребно малку време, можеме повторно да ги ставиме темите да се подсетат гледачите. Јас ќе направам уште еден обид. Добро утро, повелете, во програма сте? Добро утро. Добро ви утро. Се слушаме, не? Се слушаме. Благодарам, искра, поздрав до Алфа телевизија. Само да ве запрашам, Битола, како е? Студено? Но, минус 10. Минус 10? Не се излегла од дома. Ау, епа седете си дома тогаш. Да, да. Ајде, повелете. Па викендов некој поради пречките со снабдувањето електрична енергија се јавил во Евана и му рекол, односно запрашал дали ако ги плате сметките на Black Friday ќе добие попуст. Аха. И тие му рекле од Евана, ако не ја плати сметката, не само Black Friday ќе добие Black Saturday и Black Sunday. Така. Тоа околу снегот и проблемите со снегот. Но, околу правосудството, што е интересно, кај нас имаше една стара изрека, кадија те тужи, кадија те суди. Е, сега таа изрека треба малце да се дополни, малце треба малце северно да се прошири. А како би дошло новата изрека? Кадија те тужи, кадија те суди и кадија ти ги застарува предметите. Аха. Нормално, ако се подмачка како што треба, така? Надградена верзија. Така, имаме да. Сега модерни европски изреки. По однос на ветувањата, дека некој ветел 5000 денари за пензии, па видете сега, тоа е прашање на концепт. Дали сакаме социјална правда во државата или сакаме социјална неправда, односно дискриминација меѓу граѓаните? Моје мислење е дека пензијата е социјална категорија и горе-долу треба да се приближно с пензиите исти. Е сега, оно што не може да види, односно не сака да види, например, кога јас би бил корисник на удбашка пензија, со средно удбашко училиште, нормално дека не можам да ги видам економските параметри, затоа што не можам да допринесам во економијата, затоа не можам ни да видам промена во економските параметри. А што е тоа што не можам да го видам кога би бил удбашки пензионер? Не можам да ја видам сивата економија, например. Не можам да ја видам корупцијата, затоа што мене ми оди во интерес тоа. Само во сивата економија и во корупцијата се крие 1 милијарда евра годишно. Ако има маш што тоа ќе го сузбие, во буџетот и во даночните приходи ќе имаме плюс 1 милиарда евра. Е, тоа е она што не можат да го видат корисниците на удбашки пензии. А по однос на изборите и изборните ветувања, јас сум сигурен дека СДС ќе победи на изборите. Зошто? Затоа што за ништо друго не се секираат. Тие само се секираат за 250.000 бугари во државата. И бидејќи имало 250.000 бугари во државата, бидејќи тие се полномошници нивни, ки застапуваат нивните интереси да влезат во устав, сите ќе гласаат за СДС. Тука ќе додадеме 50.000 удбашки корисници на пензии и уште 50.000 нововработени на администрација. Ево, 350.000 гласачи за СДС и апсолутна победа.
Тоа се вика весела математика. Ви благодарам многу на јавувањето и ви посакувам да се стоплите во Битола, што е минус 10. Сега прочитав Кичево минус 11. Студеничко бајаки. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Утро, Искра. Ајде, добро утро. Во Скопје се јавуваме од Пржино. Мило ми е. Видовте некој снегче таму? Па, имаше, бога ми, сега вчера утро колиден и ги наврна снегама, сега се топи. Ништо, да. Се топи, сега има сонце, денеска добро е. Ама ние не сме изненадени, ама државата изненадена е. Како не ќе изненадена да заврни снег, која ќе му текни? Треба они кој ќе нареда тога да заврни, а не господа, ќе му текни, ти кој ќе падни снег и патиша да не чисти. Не му беа камионите спремни, може нема нафта, може не му палеа, нема акумулатори. Зато ги изненади овој косовин јацески што паднал снегот. Значи не бил спремен, па го изненади снегот. Але ние сме чуден народ, секоја све нас нешто не изненадува. Е, сега Мисковски обеќава по 5000. Абе, добро е, обеќава е. Може обеќава, може ќе оствари. Ама Заев обеќаваше дека сите млади ќе ги врати од Европа во Македонија. А не што не ги врати младите, него сега и старите почнуваат да бегаат надвор, само да избегаат од оваа држава. Никаква да речам ја направа во овие години. Ова е брука срамота. Тој од Радишани ми направил математика, Љупчо, колку пари ќе коштал пензионерите. А зашто тој не се засекира да направи математика колку пари се крадат во ова држава преку тендери, преку купување, преку крадење, преку други работи, земање пари, само се научени. Вамарок градел, затоа земале пари. Абе, Вамарок шо изгради, овие не се способни да го одржаваат. Нели видовте театарот пропаѓа? Видовте универзална пропаѓа? Во Арава пред некој ден јас концерт имав таму, давав во Сабота да прекувања Лазарова. Домодна армијата врни натре, дошт врни. Слободно може камера да појди да седни во десниот крај, врни дош наде на седиштата, а горе висат кабли, ќе се запали, ќе изгори. Сакам да кажам, оваа власт нешто не може да гради, него не може градените да ги одржава. Да ги одржава, барем ќе речиме браво. Меѓутоа нема што да се прави, али дека ќе се смени власта, и јас гледам дека тешко ќе се смени, зашто уште народот се лажи со тој ЕЗС, албанците ќе гласа, све живо и диво и од Швајцарија ќе дојат и од Косово и од Албанија и па ЕЗС ќе добие 60%. Иначе да е сесен народот, да добие ВМРО 61%, да земи кој сака после да ги пикни во власта, може ќе е дотера до негде работата. Ама овие заднале бугарите, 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 па тие бугари преку носни да дојдат овие да ги забораат тие бугари една да тргни напред работата. Овде ништо не оди, ни здравство оди, ни наука. Срамо да вчера некој на една емисија гледам учебниците, па никој не се напаѓа да пишува лажна историја. Ја работе цел живот во научна установа и музеј имаме од Крсем и Цирков, да појдат да го видат музеот на Крсем и Цирков. Да, долг ви беше списоков што го направивте на работи кои што не функционираат, како што рече еден предходен гледач, како се после сето ова да бидеме оптимисти. Инако во врска со објектите што ги споменате, знаете дека изговорот е дека не биле квалитетно направени, не дека не се одржувани. Но ако е, да речеме, проектот театарот што го споменавте од Скопје 2014 е неквалитетно направен, за домот на АРМ знаеме дека и тоа како е квалитетно направен, само што треба да се вложи. Добро утро за следниот гледач, повелите, програма сте. И па добро утро и вашиот нередовен дописник од Кичева. Добро ви утро. Ите сте престоја дописница, кажете, ете да се представи ми од Кичева. Сега, Кичо... сега ве споменав, минус 11 степени ви е там. Да, во Кичо е сепак вака.
ведро времето. Да. Се, се познава дека денеси ви стоја, најдето се стојат. А на повисоките места, на Рошидовска, што се пат, кога се прави автопат за Пиджев Окрит, над автопатот е многу топло, многу мислава е слегот, е санет, така натака. По патот се правите тука малу потешко има, наравно, ако има поготовите автопатиста проблем за возна, да не зборуваме с негови пасово, нели во изградба, е, па затоа ќе ми и честото изградбата на автопатот Пиджев Окрит за неколку години, под овие временски услови. На темите вака сега, јас политички не сакам да поборам, се гледа дека навивачки, на европски не сакам да поборам, зато и ВМРО ДПМНЕ не беше до сега на власт. Па јас не му дозволам сега да се мадали на власт. Дозволи ја делата на ВМРО ДПМНЕ, нивните криминали, така на така, нивните сенови, нивните во високите шалони што е функциите кои се вешат по судовите, по кои се им запленуват имот и така на така. Меѓутоа, дај Боже ние да имаме вистина онаква полиција, како се или удбашка полиција, и секој граѓани да би удбаш, управа за државна безбедност, секој граѓани да се сака земјата, секој граѓани да се бори за земјата, да се заштитува за земјата, дај Боже да, така меѓутоа некои што се имале проблем за време на Југославија, што работеле нивши за преси с окупаторите, па што така рата ка се клековање, па за време на Сафарев се сделал тоа имање, тоа се рихни проблем. Ко почитал господин Лукче, без огреш кој се средно школо, да би удбашки полицајец или не, тој бил полицајец, кој се многу добро, ако кажа, конкретни работи. И јас сум со него, значи, јас и него, јако не се познаваме, кој се пред 5-6 години се залагали, тоа е решението за нас, не сега само ни депамани дои, не остечајне управа по Македонија да дои. И овие три партии, што ни се кажем, сега само депамани дои да ги снимат, то седате и нивките поддржавачи. Тогаш може Македонија да живеат. Иначе за аутопатичата, вака се ви кажа јас, гледам овој директор на центар Сукна, Лукче Стиг, овај, мислам, Стојанче. Се имаше на потерница за една мечка во Кическо, значи се мечката легна во бештерата, нема потерница веќе за мечката, не се знае трагата каде е сега. Ете, мисла, водачите се криви, тој ги мерија, они, нели, шарките на гумите. Не ги смениле гумите. Сите гумите, како успеа да избери шарките на сите гуми на возилата, дека биле летни, не знам. Мисла, каме стоа... За судството, право судството, да, сите се прави суди кои ќе изрекуваат пресуда, сите стануваат. Само ако ми гледач од на линија, уште сакам да го подпрашам за мечката, дали може да ми го пуштите? Да, ако да, добро, да, ако добро ви разбрав, ја нема сега мечката? Мечката, значи, имаше потерница за... Тоа знам, за... се паметам, ама не знам после што се случи. Отака мечката има, значи, проналазачите не може да ја пронајдете сега, има многу... Многу дилеми има. Дали мечката била, не се знаете, машка, женска, на која страна замидала, меѓутоа сега имаме сознание дека се повлекува мечките, кои ќе падне снег, се повлекуваат во дупките. И сега не може трага да се даде, значи мечката не излегува. Во зимски сон си е. Во зимски сон, така сега. Меѓутоа, оштетението што било гребан од мачката, односно од мечката, пардон, добил неколку илјади евро, што да така, нели, директор на Сукулно беше кај него присутен така, и се како направиле, што направиле, сега, значи, од уплав добил заради уплав, што се уплашил. Јас неколку пати се имам уплашен мечки, сретно се, ја пошла пари да бара, што ја би бил многу богат човек, се не знам как, меѓутоа, све е тоа криминал, све е тоа измислотина и така на така. Мечката, пласница, селото, и селото, кашо, мечките тука не е планина, тука е поле, тука е магистралниот пат, тука е реката Треска. Тука нити мечка имала, нити мечка видели луѓето. Овие све некои глупости, све некои измислотини и така на така. Мечките се многу покултурни од луѓето. Јас имам сретеност, од мечка седела на пат, често патувам по планина, седела на пат, ме погледнала, јас само смртив наднес изгора, си помина. Мечката може да биде опасна, колку има мечина, и тоа не те напаѓа. Ако ние ги чепкаме нормално. Ви благодарам на јавувањето и на појаснувањето. Добро утро за следниот гледач, повелете. Добро утро, Искра. Добро утро, Македонио. Добро утро. На помош Демеше, Свети апостол Филип. Да, сега прочитам. Мене се вика Филип, честито име на нашиот владика, отец Григорий,
денес на свети Григорий Павлама, Соломенски Истел, наш македонски светител. Денес се слави и светиот цар Јустинијан, наш македонец цар на Византија, нели, по кого, кој ја напишал еден стих од литургијата, очекувало да кажа од Славија како свештеника, ма те милува да зборува за удба, за Тито Антихристот, за безбожната хорајав, која Дедо Микел беше и пол години, затвор като наш ангел, човек, нели, тоа е што да преш. Удба се уште е силна, убо било да биде удба, да се кодошиме ни со други, во то време на таа удба на СФРЈ, се кодошиме присилно под закана, брат со брат, другари со другари, фамилии, да ви кажам дека, некојаш, ќе ви кажам дека во Прилеп попадијата била со кои знае какви уцени на терена својот сопруг, свештеник да го кодоши секој ден полиција во тоа нели златно удбашко сатранско време на СФРЈ, во која нели наши асломци завршија на голи отока честни комунисти, Панко Брашнаров не сакал ни гардероба да купи со својата плата, туку одел во мизерни стари алишта, а не со бели на ракници, како нели вружиот Тито, со луксузни јахти. Ајде, тале сега да преминеме на темите, уште една минутка ви остана. Е, така, значи, еве да кажам, нека одиме со група верници во Егејска Македонија, Лерин, воден по манастири, на помош на сите наши македонци во Егејска и оде во Слободна Македонија. Е, сега за битувањето на Мицковски. Вамора, што кажало, то исполнува. Ако памтите, СДС инеше пензии по 8%, 5 години, по 12 пензи, 60 пензи, ВМРО тие ги врати, плюс доли 8% до 98 година. СДС дојде 2002-2006, пак скине 8%. ВМРО кој дојде на власт, 100% изголеми пензи. То се докази, то се дела. Ама овие нели Љупчо и Благоја свештеников гласа за СДС да биде вака Македонија или уштена, обезличена, под принудна управа, по стечај, Бели Америка, или туи учека да ни бидат господари, и за тоа гласот од вчера го палеа заев, дека е совршен, дека е најдобар, дека е дете најдобри, а пустош, се че направи, значи, Вајцева гласачи Благоја и Лјупчо Дришен, значи, се демантира себе си, пошто кажува дека Македонија во колопс, во стиче, а ти гласа за СДС и за заев. Тоа ти се за гей паради гласа, ние се пакви луѓе кои немат врска со вистината и со Бога. За правосудство, 600 судија за да се избра во еден ден. Чини, не чини судија. Удба, татко му судија од удба, сега и синот удба. Толку е времето, тале, трите минути помина. Имаме време за уште еден гледач пред да се поврземе со АМСМ. Добро утро, повелите во програма сте. Добро утро, почитувана Искра, почитувана Алфа Телевизија и сите колеги ваши. Добро утро. Добро утро. Искра во врска со снегот. Тоа е нормалната слика на нашето обштество. Се работи само за обична неодговорност на неколку оперативци на кои што не им е грижа или не се способни да предвидат нешто и да го со многу мали зафати санираат. Ништо друго не е. Тоа се само неспособни оперативци. Тука го исклучува овај Стојанчо, кој што на вистина се покажа дека е, вистина се ангажира. Тоа е за него. Неспособна, ако нешто пак не, намерно не се прави. Што се однесува за пензиите Искра. Офлене тешко мене. Искра од овој момент, после 2 години, треба да земам 5000 денари, и веројатно жена ми ќе изземи да ќе умрам до тога. А, немојте така да зборувате. А, така се годините. И ќе изземи намалени по процент, зашто не зема пензија, и така натака. Но се пак добро е што се помислува на тоа дека треба да се зголемуваат пензиите. Значи добро е што се тоа. Не така, има намера да се зголемува, волја да се даде на народ. Па знаете што, ако не се зголемат, еве сме повторно ние тука да дишеме некому во врат, да подсетуваме што беше ветено. Да, да го рече, само од овој момент 2 години, една така што знам да ви кажам право, некако, а
тука би сакал да кажам едно моје мислење за употребата на терминот удба изгра. Прво и прво секој што работеше во полицијата на Македонија и во југословенско време не мора да биде, значи, да е бил удбаш во идеолошки смисол на збор. Немало потреба да биде. Дури во тоа време имало луѓе кои што работеле во удба, а поинаку размислувале од удбашката доктрина за македонскиот идентитет. Но, најтрагикомично е, тука го исклучувам господинот предходен од мене, што не го се слагам негде околу 90%, но има некои мои суговорници кои терминот така фино сладко удба го употребуваат, а најголеми непријатели се на Ванчо Михајловизмот и Ванчо Михајловистите кои гонеа, кои беа гонете од удба. Многу ми е интересно како секогаш покрај три теми, четврта тема си пронаоѓаме. А сега, исто така со многу значајна тема, токму поради овие снимките што ги видовме за состојбата на патиштата, Ангела ќе ни информира. Ангела, добро утро и повелете со најновите информации. Добро утро, ви благодарам. Утринава сообраќајот на сите државни патишта се одвива непречено без забрани по наместа влажни коловози. Да ги известиме возачите дека утре на ден 28 ноември ќе се изведува минирање за потребите за изградба на експресниот пат делница Длабочица Чатал и затоа е предвиден времен прекид на сообраќајот на потек село Ветуница, мост на река Блидаш во периодот од 12 до 16 часот. По минирањето патничките возила ќе се сочуваат по локалните патишта, а сообраќајот за тешки товарни возила ќе биде во прекин се до расчисувањето на самиот магистрален пат. Што се однесува до интензитетот на сообраќај на патните правци на градските средини, тој е умерен. Во моментов на граничните премини нема подолги задржувања за влез и излез од државата. Ама само како секој утро препорачува прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација на сите оние патни правци каде што тековно се одвиваат работи на пат и внимателно управување со возилата, особено на оние патишта кои поминуваат нискотлините, речете долини и клисурите, каде што со оглед на овие временски услови има можности од појава на ситни одрони. Тоа се утрина во информативниот центар на АМСМ. За дополнителни информации вашите гледачи може да не добијат на 1-55-55 и 1-96 за помош на пат. На сите оние кои патуваат им посакуваме среќен пат, а вам бав работен ден. Сега да ги поздравиме Сузе и незината гостинка, Бијана Анастасовска. Добро ви утро и на двете. Добре. Морам прво да ја прашам Сузе, со оглед на тоа што да знам дека е многу позимурлива од мене. Сузе, минус 3 беше утро во јас кога дојдав, сега може би е дури минус 2. Според твоето скалило, како ти од 1 до 10 би оценила, колку тебе ти е студено? Па јас искрено очекував многу постудено да биде. Ама ти стопливме ние овде, да, затоа. Сте ми стоплиле ќумбето запалено од рано наутро. Дома кај мене беше еден степен, во Алфа е секогаш 2 степени посвежо. Така да, очекувано, но јас добро се подготвив, како што гледаш, веќе имам волнен джемпер и навистина понеделнички добро го стартувавме денот. Бијана, ќе зборувате на тема како полесно да се поврземе со природните закони, тоа ви е темата. Нема ништо по природно од природните закони, така? А сепак толку често, најчесто ги кршиме токму нив и веројатно затоа и природа ни враќа после. Така, бидејќи ние сме всушност од кога памтиме на човештвото, ние сме споени со природните закони и така и сме живееле. Значи, сме го гледале сонцето, сме ги читале звездите, сме ја слушале земјата и водите, но тоа сме го заборавиле. И како резултат на тоа се одвоивме од природата и ги изгубивме некои дарби кои што ги имаме дадени од универзумот од Бог. Сузе, интересна тема. Едве чекам да слушнам. Преку разговорот ќе не врати на фабричко подесување, замисли да можеме да бидеме онакви какви што сме се родиле. Да. Верувам дека ќе биде темата интересна и за гледачите.
практичар за реконективно лекување и јога инструктор Билјана. Добро утро и Биби, јас Биби ја викам, бидејќи ја познавам многу долго време, јогата не поврза и уште многу други техники за подобрување на квалитетот на живот. Од кога навлезе во темата на реконекција? За реконекција имам слушното одамна, бидејќи тоа можам да кажам дека е релативно едно од најновите методи кои што се појавиле, тоа е можеби пред 30-тина години. Јас слушнав пред едно 6-7 години, но имав ете така случајно шанса со тоа да се сретнам на почетокот на оваа година. Еден прекрасен човек, хрват по потекло, ни одржа еден, да речем, семинар во Београд и така да навлего во овие води на реконективното исцелување. Так, реконективното лекување или исцелување, би рекла, една прекрасна метода преку која што имаме можност да се ревитализираме, да се присетиме на тоа кога сме биле ние целина и да се поврземе со природните закони. Во ова навистина лудо тензично време каде технологијата ни навлезе толку многу во секој домен на нашето живење, ние заборавивме кои сме, на што се радувавме, што е најважно во животот и буквално се одделивме од природата. Колку е важно луѓето кои што навистина се чувствуваат поделени на многу делови навреме да се ревитализираат за да не ни се случат некакви поголеми дефекти. Ние мораме да спомнеме дека со нашето раѓање, кога доаѓаме на оваа рамнина, на овој свет, ние сме совршени. Значи, ние го задржуваме оној момент што го напомнавме на почетокот, дека сме споени. Имаме се што ни е потребно, гледајќи едно мало дете, колку е срекно и отворено и полно со љубов, дава и прима љубов. Но како ќе почнеме со текот на воспитувањето, значи да дојдеме во ситуација кој е позитивно, негативно, кој е лош, кој е добар, што е убаво, што е неубаво, почнуваме да ствараме некои програми, образци, да завземаме став кон некои работи и автоматски со тоа себе си се ограничуваме. Со самото ограничување почнуваме ние да ги губиме тие врски. Во текот на животот автоматски ние сами знаеме дека животот е една, да речеме, машина која што ни дава темпо или сами си го наметнуваме и постојано се движиме низ тој животен тек без да се вратиме на изворот, на изворните, да речеме, склоности и способности што сме ги поседувале. Многу е важно да човек кога ете ќе дојде во ситуација, најчесто тоа е кога ќе заглави во животот. Дали е тоа, например, се работи за болест, дали се работи за некој емотивен проблем, шок, дали се работи за некој финанси. Споени повеќе. Повеќе. И кога човекот кој ќе го допре дното, што прави? Мислам, велиме, ние дното ќе го допре. Што прави? Тогаш застанува и вели, што сака понатаму нека се случи. Тогаш почнуваме да се вртиме кон себе си. Еве да спомнам на пример болеста. Најчесто ние одиме, движиме, нели грабаме, ствараме кариера, живот, купуваме, создаваме и така натаму. Кога ќе се појави болеста, ние застануваме. Но болеста не треба да ја сватиме како нешто лошо. Јас тоа го нарекувам, тоа е еден подарок што ни го дава животот. Може би е негативен, но верувајте ми дека болеста е единствениот начин кој што ќе не застане. Ќе рече стоп, до тука. Затоа што кога ќе се појави болеста, тогаш всушност ние застануваме и се вртиме кон себе. Е тогаш, целиот фокус е на нас. И предходно ние сме размислувале за едно, за друго, нели, милион работи држиме во главата, сега застануваме. Најчесто болестите се случуваат со причина. А која е причината? Најчесто тоа се негативни емоции, негативни енергии кои што ги акумулираме во текот на животот, а најчесто се врзани за некои, можеби, минати искуства, некои доживувања кои што и толку цврсто ги држиме во себе, што дури можеби сме ги интегрирале во нашето ткиво. И така функционираме. Функционираме до моментот кога болеста вели стоп. Значи, мора да се појави и таа е, да речем, на еден начин олеснувач на кој начин ние ќе ги ослободиме. Значи, можеме слободно да кажеме да не земаме страв кога ќе се појави болеста. Зборувам и за најтешките дијагнози. Туку да речеме, добро е што добив знак
од Бог, од универзум кој како милува, значи да застанам и дека треба конечно да се завртам кон себе си и нешто да променам. Дали е тоа промена од околина, начин на живење, начин на исхрана, да речам, па и токсични луѓе и така. Значи треба да селект на се, буквално. Значи правиме точно колку луѓе после тоа, значи кои ќе направат селекција и кои ќе го поминат овој процес на болест се чувствуваат подобро од било како кога во животот. И многу луѓе кога ќе кажат, сега го живеам вториот живот. Да. Е од таму, од прилика. Е прекрасно ако животот вистински даде шанса да, ако може да биде болеста подарок, како што рече и ти, да ни го даде најдобриот подарок, искра бидејќи на вистина денеска сме сведоци колку млади луѓе заминуваат од овој свет затоа што немаат ниту време да почнат со лекување. Бидејќи ние со Биби долго се познаваме и во уметност на живење, аз често пати сум била присутна на нивните семинари, на нивните предавања и работилници, програми на среќа и така натака. Една работа ми има останато искра во сеќавање дека на скалата на негативни емоции кои што можат да не погодат нас луѓето и се разбира како можеме да бидеме имуни ние на негативни емоции, се гневот и незадоволството кои што ако толку многу ги акумулираме и ги имаме во нас, можат вистински да ни направат ршум во нашето физичко здравје. Точно, Биби, нели? Точно. Значи, мора ми некој издувен вентил да си имаме, да, така? Да. Така, ние всушност и се раѓаме и умееме тоа да го направиме, да го забораваме, како рековме на почетокот. Сето тоа ние сме го знаеле и умееме да го прочистиме телото. Ако ние телото го чистиме во текот на секој ден, се тушираме надворешно тело, така треба да го исчистиме и одвнатре. Еве да земеме еден пример, јас најчесто така го споредувам да биде посликовито. Ако, например, една куќа 40 години, човекот 40 години, е комплетно затворена, нити е проветрена, нити е дадено. И сега ние решаваме, сме решили сега да направиме промена. И сега промена, па и носиме и нов намештај, сакаме нови. Меѓутоа, внатре има веќе и стар намештај, и прашина, и застојан мир. Додека сето тоа не се исчисти од внатре, ние не можеме ништо ново да донесеме. Истото тоа се случува и со нашето тело. Значи, затоа и постојат голем број техники денес, најчесто јогата е многу, многу лесно прифатлива, затоа што е, можам да кажам, едноставна, и движењата, можам да кажам, и вежбите се толку пријатни. Ништо сложено. Ништо сложено. И секој еден после таков тип на вежбање се чувствува на вистина како препородено. Ја земе ви искрена јога еден ден. Да. Јас верувам дека ќе дојде и тој ден, иако знам дека тука се конфронтираме често пати. Јас се вадам со тоа што сакам јога во природа. Сега е студено, така што напролет ќе може. Ајде, ќе чекаме да се затопи. Да. Биби, како изгледа процесот на лекување, рекорективно лекување? Значи, рекорективното исцелување всушност е момент кога ние се враќаме во полето на фреквенциите на рекорективното исцелување, каде нашето тело е во баланс. Тоа би рекла дека ние се враќаме во полето каде што се поврзуваме со нашето повисоко јас. Значи, како еден практичар, ако јас сум практичар на рекорективно исцелување, јас не правам ништо. Туку, само ќе го воведам клиентот во тоа поле, каде што таа интелигенција, таа енергија, значи, буквално знае каде, во кој дел телото се наоѓа во дисбаланс и не враќа. Односно, се, како што напомна ти сама на почетокот, ние се враќаме во сеќавањето. Кои сме и што сме? Значи, секој од нас, ние тежнееме кон совршени, а всушност ние сме веќе совршени во своето несовршенство. Значи, секој од нас е различен и тоа е убавината. Значи, замислете колку би бил досаден светот да сме сите исти. Сите да сме совршени, сите убаво исти и сите паметни исти. Да. Може ли секој човек да биде, да се подложи на реконекција, на вакво исцелување? Дали е потребно и да веруваме или доволно е нашиот практичар, оној кој што ја практикува реконекцијата, да знае што прави? Ова е, може, бидејќи ја работам повеќе и техники претходно и методи покрај јогата, ова да кажам дека е нешто наједноставно. Зашто е наједноставно? Затоа што оно што е природно и автентично е наједноставно. Морам да кажам дека секој еден човек се раѓа со
со уникатен сет на точки и линии. Тоа се меридијани, можеме да ги кажеме во науката се и како акупунктурни точки наведени. И сите тие точки и линии се поврзани во една мрежа. Таа мрежа е електромагнетна мрежа. Ние сме, нели, енергетско тело кое што има и електрична и магнетна енергија, и таа електромагнетна мрежа е во склад со електромагнетната мрежа на целата планета Земја, односно на местото каде живееме. И ние како човечки вид сами сме одбрале да ги пратиме и да бидеме поврзани директно со планетарните промени. А бидејќи целиот универзум и планетата еволуира постојано и постојано, така и се случи овие нови енергии, промени. Луѓето се чудат од каде се сега овие нови енергии. Тоа е, да речеме, почнува од 2012 година, кога се појавија нели верување. Кога мислехме дека ќе биде крај на светот на 12.12.2012. Така, а всушност се појавија нови енергии кои почнаа да будат нова човековата свест. Од таму наваму, значи, можеме да се навратиме на таа 2012, не можеше ни да се говори за духовност, за спиритуалност. Тоа беа спорадични случаеви каде што луѓето зборуваа во помали групи. Та и одма си забеган ако отвориш таква дискусија, одма те гледаат малку чудно. А сега веќе се пишуваат книги, се снимаат филмови, се одржуваат конгреси, семинари, голем број на луѓе и познати личности и врвни спортисти веќе говорат отворено за ова. Зашто? Затоа што тоа е нашата природа. Да бараме одговори. Да бараме одговори. И секој прашањето беше секој ден, јас малку го развлеков, секој ден, значи, може и да се, да дојде во контакт со реконективните фреквенции, затоа што тоа е нашата природа. Не треба никаква припрема, никакво познавање. Затоа што тоа е една толку пријатна сеанса, каде што човек едноставно легнува и само опушта и буквално нема еден кој што не го почувствувал влијанието на овие исцелувачка реконективна фреквенција. Затоа што самото тело го доведуваме во состојба каде што само ќе почне да се ревитализира и исцелува. Во свесна состојба, се се работи во свесна состојба, но да речеме нашата мисла и нашиот фокус е комплетно само насочен кон суптилното, нашето јас, што чувствуваме. И го чувствуваме. Ја чувствуваме како движи енергијата низ телото, каде се задржува, некогаш ќе речат луѓето овде, на повеќе на рамото, кај стомакот, повеќе во главата. Значи, секаде што имаме потреба да се донесе баланс на таа енергетско ниво, но едно е важно, кај секој еден делува. Кај некој многу брзо, не никакви. Затоа што тоа е нашата природа, тоа сме ние. Тоа сме ние. Луѓето сведочат за подобрување во секој сегмент на животот, промена на професионално ниво, промена на место или во местото на живење. Самодоверба. Самодоверба. Почнуваат да се појавуваат интереси кои што никогаш до сега не сме ги имале. Значи, комплетно нов видик и кој што те не движи напред. А тоа е најважното. Значи, да движиме напред. Никогаш да не застануваме, затоа што во животот, еве како што рековме, ситуации кои што не застануваат, тогаш стануваме жртва и стануваме ранливи на тие енергии кои што се околу нас. Многу е важно да продолжиме да живееме. Што и да се случува во животот? Так. Да собереме сила и да движиме так. Напред. Те поттикнавме ли на некое прашање, Искра? Има, јас како магипсана сум, нема ни простор за подпрашање. Сидеќе сеансата ја помина. Лежале и од најобична настинка, а се залежиш, тогаш се влошува работата. Вака, на нога, кога ќе истараш нешто, да, така. Токму така. Тираме понатаму. Токму така, Биби, со ова секако мораме да напоменеме дека ние сме за класичната медицина и во ниеден случај не сакаме да кажеме дека ова е начинот на кој што понатаму од денеска понатаму треба да размислувате како да се справите со некој здравствен проблем. Се разбира, медицината си е медицина, но овие алтернативни приоди во кои што наистина можеме да си го подобриме првенствено нашето психичко здравје, нашата нарушена енергија која што од нигде никаде некогаш знаеме да се чувствуваме како да сме болни, иако може би нема причина за тоа. Луѓето кои што сакаат да го подобрат квалитетот на живот, луѓето кои што се соочуваат со непознати состојби, а
на доктор кога ќе одите ви велат се во ред, немате никаков проблем, секогаш треба да се обидат да направат и чекор повеќе, така нели би? Така. Еве јас молам да кажам дека јас сум по професија доктор по ветеринарна медицина, значи сепак сум во медицината. Така. Си ги сакам своите пациенти, но морам да кажам дека нашата медицина која што ја учиме е малку ограничувачка. И затоа многу често, поготово во денешно во време, луѓе кои што ги поминале сите можни конвенционални методи на лекување, на крајот се завртуваат кон спиритуалниот начин на лекување. Не е важно што и ќе одберат. Зошто? Затоа што тоа е единственото нешто што им преостанува. Така е. Но тоа е нештото што е клучно. Спиритуалниот начин на лекување всушност е моментот кога нас не врти кон себе и влегуваме малку подлабоко во собственото јас, во сепството, и тогаш почнуваме да се преиспитуваме кој сум јас, зошто, зошто мене ми се случува, зошто до овде дојдов. И кога ќе почнеме, така. Ете така, кога ќе почнуваме да ги поставуваме тие прашања автоматски, почнуваме од нас да дојдат одговорите. Зошто и најчесто си ја учиме животната лекција, која што би требало да ни даде поука за понатаму во животот да не ја повторуваме. Одлично. Многу ти благодарам што вака понеделнички ги поттикнавме на длабоки размислувања нашите гледачи. Ја знам дека ги има такви кои трагаат по одговори. Искра, што е следно? Мене ми е криво што секогаш спротивното го прави, или најчесто го правиме токму спротивното од ова што го говориш, Билјана. Еве, ретко кој поаѓа од себе, секогаш другиот е виновен, така? Токму така. И после се чудиме зошто се случува, што така се случува. Така е најлесно. Секогаш има момент кој ќе не поттикне, еве, ова нека биде моментот кој ќе не поттикне, да не обвинуваме никој, туку себе, си од себе да тргнеме, да. Јас би сакала да може уште да продолжите. Ама, за жал, имаме и други содржини. Инако, во врска со ова сега што следува, Сузе, ти повлече нога на некој начин, затоа што Ивана е на линк со председателот на Сдруженијето на джез музичари. Во минатата недела ние имавме одлична тема джез. Билјана, многу ви благодарам за вашето гостување. Сега да ја посакам добро утро на Ивана, која што ќе разговара со Гоце Стефковски. Инако, Ивана, гледам дека си меѓу четири зида, така што оние убави моменти кога линковите ги правевте на отворено, по се изгледа се веќе минато зад нас, така му доаѓа некако. Ајде, добро утро! Добро утро, Искра, до тебе и до сите наши гледачи. Нешто подоцна ќе зборуваме со Гоце и за джеса концертот кој што следува. Сега ве поздравуваме од првиот семеен центар на Хера, каде што ќе зборуваме за кампањата 16 дена активизам, односно во саботата на 25 ноември се одбележа меѓународниот ден за насилство против жените, па од тогаш започна и кампањата 16 дена активизам, која што трае до 10 декември, а токму и првиот семеен центар на Хера ја поддржува оваа кампања. Не само во овие 16 дена, туку низ текот на целата година или 365 дена во годината. Токму од првиот семеен центар ќе разговариме со Стефанија Сердарска, која што е менаџерка на првиот семеен центар. Стефанија, ќе ти посакам добро и убаво утро. Зошто е важно гласно да се зборува за насилство кај жените? Добро утро и на вас. Од исклучителна важност е гласно и отворено да се зборува на темата на насилството, првенствено бидејќи насилството не е индивидуален проблем, тоа е обштествен проблем кој не засега сите нас. И, за жал, некако е останато товарот да го носи само жртвата, односно само личноста која се соочува со тоа. Зборуваме конкретно за семејно насилство, што значи дека се случува во рамките на семејството, се случува во рамките на домот, а сите знаеме дека една од основните функции на домот и на семејството е да биде безбедна и сигурна средина. Значи, пак ќе напоменам дека не е табу тема, дека одговорността ја носиме сите и тоа е подеднакво го носиме сите, бидејќи ова е сериозен обштествен проблем. Така, зашто се важни, Стефанија, овие кампањи кои што секој што чуваат, нели, односно започнуваат од 25 ноември, од меѓународниот ден за насилство кај жените? Важни се кампањиве, меѓутоа
Освен овие 16 дена активизам, мислам дека темата треба да биде актуелна 365 дена во годината. Посебно кога зборуваме дека бирките на насилство се зголемуваат и се алармантни во споредба со тоа колку случаеви се пријавуваат. Целта на ваквите кампањи е да се подигне јавната свест, да се подигне свеста и совеста за на околината во однос на, на семејното насилство и генерално на родово базирано насилство. Информациите многу полесно и многу по-достапни да станат до сите засегнати и оние кои живеат со, со семејно насилство, а дополнително и да се усврне внимание и до институциите и до системот по-одговорно и по-совесно да ги спроведуваат законите во пјакса за да имаме некаков ефект. Така, какви се услуги ве се нуди во првиот семеен центар на ТХИРА, кои се може ве да да дојде, како може да ви се контактираат, како може да, да дојдат до вас и до оние кои што имаат потреба? Значи, првиот семеен центар е специализирано советувалиште за превенција и заштита од семеено насилство. Јас би сакала да напоменам дека сите услуги кај нас се бесплатни и се доверливи. Може да ни исконтактираат на телефонските броеви 02-32-00-007 или 070-24-9596. Сите оние кои се засегнати од семејно насилство, превенствено се работи, како што знаеме, за женската популација. Меѓутоа, нудиме услуги и за деца, а дополнително имаме и специализирана програма за работа со сторители, односно советувалишен третман за сторители, како една од мерките за заштита од семејното насилство. Од услугите нудиме психосоцијално советување, имаме бесплатна правна помош и застапување, дополнително информирање за сите постапки и за начинот на пријавување, како и придружба до соодветните институции каде што се пријавува насилството. Кога се охрабруваат и веќе нас жените или споменавте дека жените нели поголем број процентот на оние кои што се нели кои што го трпат семејното насилство, колку се храбри во овој потек да се јават и да дојдат подоцна нели односно пред се да го пријават насилството, но подоцна и да дојдат на онаа терапија која што е потребна и која што ја нудите бесплатно во првиот семеен центар. Па како што кажав, бирките се се уште многу ниски на пријава, меѓутоа се работи на случајот да се охрабрат, да се зајакнат со тоа психосоцијално советување за на крај да се дојде до моментот каде што ќе се побара заштита и помош и од институциите за да се спречи и да се превенира насилството. Така, како да знаеме дека сме жртва на семејно насилство, ќе споменеме еден така негов збор, не е само претепувањето, нели дека си жртва на семејно насилство, доколку завршиш во болница или имаш некакви последици нели на физичкиот изглед, како да се препознае дека сме жртва на семејно насилство? За жал кај нас се уште владее тоа мислење дека само физичкото насилство е насилство кое што се случува. Меѓутоа постојат различни форми на семејно насилство, постои психолошкото насилство, економското насилство, постои сексуално насилство. Значи, токму целта на кампањите е да се прошири таа информација, да се дојде до информацијата за сите различни видови на насилство кои можат да се јават. Слободно може да се јавуваат во нашиот центар, макар и да е само за информација. Така, секако ќе останат нели анонимни, нивните податоци подоцна нема да бидат нели за ништо искористени и споделени. Стефанија, ви благодарам на одвоеното време и се надевам дека се повеќе жени ќе се охрабрат благодарение на оваа кампања која што секоја година се случува, да го препознаат пред се нели семејното насилство, но подоцна и да се охрабрат и да ве исконтактираат вас, да ве побараат, односно да побараат нели советување кое што е необходно. И благодарам и вас.
Да, искрајвам со ова линковско вклучување, ќе ја поддржиме и ние оваа кампања која што започна во саботата на 25. ноември, 16. дена активизам. Не трпете насилство, не значи дека само физичкото насилство е нели насилство, туку напротив, доколку некој постојано ве критикува и ви наоѓа некои замерки, и тоа значи дека е насилство. Исто така, доколку некој постојано ве контролира вашето однесување или вашето движење, каде се движите, што правите постојано, верувајте дека и тоа влегува во оној дел кој што се нарекува семено насилство, така што не трпете, бидете храбри и побарајте ги надлежните кои што дефинитивно ќе ви пружат помош, но и ќе ви биде подобро. Да, има очигледно разни форми на насилство. Оно што ние треба да направиме е да ги препознаеме, токму благодарение на вакви гостувања можеме полесно ги препознаеме. Ти благодарам, Ивана, на ова линковско вклучување. Подоцна, Ивана, повторно ќе ја видиме. Имавме мала рокада во редоследот на гостите. Оно што сега следува се реклами, за да не ви биде здодевно за време на рекламите, да ви дадам една мала занимација, тоа е да размислувате на следната тема, а тоа е колку дали се реални попустите во Македонија, конкретно во овој случај кога станува збор за овој црн петок, кој што испадна цел месечен црн петок. Дали се реални или пак станува збор за своевидна измама? Одиме прво со реклами. И време е повторно за вашите јавувања. Преминуваме на втората тема, а тоа е треската наречена Црн петок, кој што оваа година трае цел месец. Предпоставам дека повеќето од вас има можност, ако ништо друго, барем желба, да ги посетат продавниците и да ги проверат цените. Прашањето е дали колку на вистина се реални овие попусти. На сите излози гледаме големи попусти, акциски цени. Дали е тоа на вистина така? Му посакувам добро утро на следниот гледач. Поверете во програма сте. Добро утро, секој утро, Истра. Добро утро, Слободанка. Вие ги чекате неполитичките теми, така? Јас и чекам на рад да си кажам што имам да си кажам, ама да не е политика, зашто на вистина не знам ни за политика да зборувам, нити па му верувам на некого. Ја не си верувам на мои очи, па сеа на шо викаш ти, Слободанка, не гледаш за тоа, викаш дека сум убава, не гледам колку си убава од Сабајле и колку убава ти стои косата така изцеглана. Добро, ја делувам на тебе, нели неколку пати кажав? И како мотивацијски говорник. Е, така. Да. Овој, само овој вашиот Јани Бојаджи, да можам да поделувам на него, да поручек да те стави во оној дел да не забавуваш малку, да викаш стендап комичар и ова она, и да те стави во тој дел, значи нешто ново да воведе. Значи, а сузето може да ја стави па од 9.30 до 10 тамо и нешто, таа со некои други гости, и така да направите некој освежување на програмава. Значи, треба некој освежување. Јани, разбуди се. Разбудете се. Ова голеле не го персирав човекот, а не го познавам. Ке се навреди. Не, се збунив, кажете. Му кажете дека сум се збунила. Не е лутко, инаку, не. Да, срамота е да не го познам човекот, да не го персирам. Ние веќе вака се сближивме со тебе. И си ама такви се рекламите доби, така секогаш ни се обраќаат со ти. Е, така. Затоа му викаме да се разбуди. Веќе време е да стави некоја убава емисија, некоја се е убава, окей, ама нека стави нешто интересно, искра да се смееме малку со и да поспиеме малку, така, да. И добро, ја не го гледам па сеа твојот дел, ја гледам мојот дел. Секој своето си го гледа. Слободанка, рековте, не им верувате на своите очи, колку им верувате на попустите што ги гледате по излозите. Ништо, Искра, се лага. Јас да ти кажам, имаше, јас не прошетав во продавниците, пошто па како
тако која немам пари. Што ќе купам на попуст, кој за попуст немам пари. Така да гледав на интернет, на Фейсбук, какви се тие попусти. Баш приметив од една страница, толку беше едни панталони, беа 800 денари, и пак на сега со 88%, пак 800 денари, значи истата цена е ставиле. Туку да ти кажам, вчера бев во Сити Мол, во Пеко, и пуно беше, препуно народ, леле, искра, астрономски цени. Значи си викам, јас и бенди са едни чизмички така, ако заврнеш негде, мек работава, леле, знаеш колку беа 6000 денари. Пола од мојата пензија. 6000 денари со попуст, без попуст, како? Не знам колку беа со попуст, колку беа без попуст, гужва беше, ама ја видов цената 6000 и полека си излегов, се почувствував како кривец некако, како да сум залутала, викам, што барам ја тука у ствари, гледам тамо све господа, а ја едно бабче тамо влегло, леле, викам, Боже, да не залутам, ајде да си скочам ја од да си тимал, не сум ја за тука, ајде да си пеша сам ја до дома. Што значи 6000 денари, ако се на попуст од, да речеме, 98%, ке може да се ги дозволите. Е, тоа е вистински попуст. Добро утро за следниот гледач, поверите, о програма сте. Ало, добро утро, Искре. Добро утро. Да те поздравим од срце, мило ми е, нешто штубаво гледамо на телевизија, прекрасна си ни насмеена, па зелено, толку ти убаво стои. Поздрав до режија што ме опомена, дали сам на линија да намалим тоното, од срце ги поздравува. Вие, значи, у Алфа сте прекрасни, Искре. Што да кажем? Чудо, нели? Да, какав црн петак, што више нема да измисла да не залажува тука, бе. Оно уште по-скупа, нели од порано, ако те сретне мачка или овоје или нешто друго, 300 чуда, секи па измислиле, нели, црн петак. Што да кажем, Искра Собаде, за не ви слушам ги, нели, гледачите, сите се жалимо, сите, што ти правимо, нема, тој ти е, што е, пошло, ке си дојде. Еме, празници идат, ова од озгоре гледа, што викаше, еден сите имамо позиви, само кад ти не ги пушти, никакво. Јас не ги пушти, вика Господ од сгоре. Да им се направиме, предплатникот не е достапен на тие позиви. Мора нешто да измислимо, Искрата, да поживееме како бабата, нели, што се многу живејала и се скрила, тој нема никога да га заврајам у градинка, кај детата, и мислила, Господ, там нема да го најдем, а он па го нашо. Што правиш, бабче, дуга, па папим. Ајде, папи, па кидемо, чао. Значи... Абе, Искре, да се насмеемо, тој ти викам, што гледамо нешто на убаво дафа, што чуемо, еве што ни се смее, што си ни весела, значи ни расположиш нига денот, јави се чисто да те поздравимо од срце и тебе и твоја фамилија и сите во Алфа, и не знам без вас што ќе правимо, ако ни чуемо нешто, нели, еве сега Слободанка, што кажува за чижмички тамо во оној, сите по нешто кажат, и тој ќе видимо што ќе биде, ово за струја, нели, зборат, ово за парно, за... Абе, ништо нема да има ни ефтина струја, они лажаа, нели, за таа радио ди пузнеа такса, нели, они тој овие добија, ще у Кинагу тамо, па правија циркус, или, еве сек па овие, значи, борат се за пари, но тие пари не знам овај народ што уздива, дали еден дан ќе ни стигна, значи, дај Боже, што обетят да биде, ништо нема да направимо, еве и пензи да се качат, дај Боже, и јас сам пензионер, и јас сакам, ја динар не сам, и мала сети кажува, кад дојдо до пензија и викам на директорка, леле, што ќе правим малце пари, ај, доста се тие, од ништо вика нешто е добро, мене ми додеше, мислим, си сит глада не верује, па се само понесаме, ја рекла, ајде, ќе видимо што ќе биде. Искра, жива и здрава, биде ми мило ми е што се слушнамо, што те гледамо на телевизија, што не се смееш, ти викам нешто што е убаво, сузе, сите, мислим, Слободанка, прекрасни сте и со вас ти терамо да си се чуемо, да се насмеемо, да ни помине денот убаво, сите празници да си ги дочекамо убаво, па се снег много имано, ајде ќе видимо што ќе биде со снегот. Само да ме задржам, има уште 10 секунди, како е со снегот во Крива Паланка? Па има, Искри, значи, па на снег и дрва и овој, се, пуно е снег, да ти кажем. А, блазе си ви да ви кажам, право. Па, ќе видимо сега што ќе биде, оден пут ни изненади, нели? И, кажи, Искри? Не, велам, ви завидувам што имате снег. Толку, не скрати ја. Ништо ви одрежи да ви кажам, не се толку добри колку што ги фалите. Одиме со следниот гледач, добро утро, повелете во програма сте. Здраво, Искра, Искрена. Здраво, здраво. Е, така, ја секоја зборувам со факти и за вистината. Ке плаче овој заспан народ по Тито и по Јгославија, кој ќе се разбуди во туѓа држава без никакви права и тешка сиромашнија. Е, вака се. Ајде малку размислите, црн петок, Black Friday, зошто не е бел петок?
Црно асоцира на нешто лошо. Што сакам да кажам? Се што е лошо од дивиот запад, нашиве, како да ги наречам, искомплексирани граѓани, како мал и сиромашен народ, прифаќаат. Од геј заедници, од геј бракови, од истополови бракови, па и овој цар петот. Ај вака да анализираме. Нека прошетаат граѓаниве, што одма трчаат Црн петок да трошат пари, затоа што тој Црн петок, Black Friday, го користат овие, истите, да кажеме, цени, дури и повисоки, само што горе ќе напишат некоја повисока цена и ги лажат. Јас би ги советувал нека одат до Битпазар на тезгите и нека одат во Шутка. Шутка е нашиот Лас Вегас, да кажеме, и ќе видат дека истата роба, 99%, турска и кинеска, тие крпчиња што ги купуваат најчесто жените, ќе ги најдат таму по 2 до 3 пати по ефтина цена. Тоа да им дадам совет. Идеме по ред. За пензиите. Абе, луѓе, многу едноставно. Што треба да се направи? Ниските пензии треба да се дадат ваучери и завршена приказна. Да се даде ваучер за струја, ваучер за лекови, ваучер за храна. Многу е просто. Ваучери на тие најниските пензии, а не покачување сите по 5000. Значи, оние апашите и оние полицајци, војници на 50 војска, да кажеме, војни лица што на 50 години отидоа во пензија, взимаат на 40000 пензија. Прво треба да се стопира таа пензија, да биде максималната, доволно му е еден пензионер 30-35, нека биде еве и 40000. А минималното да биде 20. Многу едноставно тоа да се регулира, но ако се сака, го лажат овој заспан македонски народ со овие трикови. Значи, не треба сите пензионери да зголемуваат, да се зголемуваат пензиите, а тоа е заради изборите што се ближат, да има што повеќе гласачи. Значи, ако сме социјална држава, треба да гледаме реално. Парното што ни се случува? Месец дена имаш парно, а плаќаш цела година. Значи, целата приказна е во тоа што не ти дозволуваат ни да се исклучиш од парно. Значи, народот треба да се обедини, обединет народ не може најголемата војска да го спречи, ако е обединет и заедно ако делува. Значи, македонски народе, обедините се и овие пашиве со парно што ве лажат, исклучите се од парно и завршена приказна. Благодарам. Јас ви благодарам вам на јавувањето со оваа тема околу попустите колку се тие реални. Ке продолжиме на крајот од емисијата, повторно ке дискутираме за неа. Години од постоењето на културно-уметничкото друштво Китка од Драчево се одбележа со традиционалниот концерт овде во Домот на армијата во Скопје. Затоа што представува овој концерт, од какво значење се постоењето на културно-уметничките друштво, во продолжение ќе разговарам со председателот на културно-уметничкото друштво Китка од Драчево. Прите сакам да ви честитам за овој голем јубилеј, 55 години од постоењето на културно-уметничкото друштво. Вие, пред да го започнеме разговорот, ми споменавте дека од самиот почеток сте дел од КУТ Китка, па што представува еве за вас овој голем и значаен јубилеј? Да, ви благодарам пред на честитките по повод јубилејот. Па што представува јубилеј? Овој јубилеј за нас, овој што го водиме ансамблот, представува голем предизвик од причина што овој проект денеска што ќе го прикажем на гледачите, на посетителите во Домот на армијата, е нешто ново.
До сега не се случувало ваков проект, односно нема класично играње, него тоа е една приказна каде се инволвирани околу 150 дечиња од сите возрасти, односно сите групи. Задоволство е со работа со деца, предизвик како што кажав, меѓутоа се надевам дека овој пат еве посетителите ќе уживаат во оваа програма, сепак нешто ново. Проткаени со музички, односно изворни инструменти, мислам тука се присутни гајда, кавал, тапан, зурла. До сега ваков програм не снимале, ова нешто ново. Навистина, предачите ќе уживаат во програмата. Така, од исклучително значење постојањето на културно-уметничките друштва низ земјава, тоа се нели културата и традицијата на Македонија. Колку според вас еве сакаат луѓето денеска да бидат дел и да бидат вклучени од едни вакви манифестации? Па, да бидам искрен, овој период сега, после короната, имаме прекрасни услови за работа, благодарение на Обштина Кисела вода, поточно благодарност до граничалникот Орче Георгијевски, кој ни овозможи да работиме во прекрасни услови. И мислам дека од таа причина и тимот кој работи со ансамблот и раководителите, мислам на оној дел што се кореографи, го даваат својот максимум и навистина дојдеме до бројка некаде од 170 до 200 деца. Бројка која е навистина за пофалба и велам, се уште има дечиња кои сакаат да учествуваат, да бидат членови на нашиот ансамбл, а ние со задоволство ги очекуваме и даваме можност да се едуцираат и да се запознаат со културите и обичаите, традициите во нашата земја. Веруваме дека оваа традиција ќе продолжи понатаму и дека уште поголем број на млади луѓе и дечиња ќе дојдат и ќе се запознаат со песните, урата и танците кои што ги изучувате во културно-уметничкото друштво Китка од Драчево. Уште еднаш честитки за јубилејот. Ви посакувам уште многу вакви концерти и уште многу јубилеи да се дочекате. Ви благодарам, повелете и уживате во програмата. Како е да се биде играорец 50 години, како е да се биде ветеран од едно културно-уметничко друштво? Чувството е прекрасно. Значи, играм од мојата 7 година, дојдов до мојата 50 година и се уште играм. Значи, ги поканувам и сите други дечиња што гледаат, значи, што не знаат што значи да дојдеш во културно-уметничко друштво и да играш, да дојдат, да видат, сами потоа ќе играат. Значи. Бите, кои се предностите еве да се биде играорец во денешно време, па и еве во годините пред неколку децении кога и вие сте започнале да бидете дел од играорна. Предностите првенствено значи да си ја зачуваме традицијата на нашата Македонија, да ги научиме децата да си ја почитуваат традицијата, а другото е све спорт, рекреација, љубов кон фолклорот. Значи, играта, музиката, целата таа љубов склопена во една. Што ќе може да видим на вечерва публиката од вас? Значи, денеска имаме концерт посебен, значи, различен од сите други концерти. Денеска ние настапуваме со свадба. Лично јас, например, ќе бидам во првиот и во вториот дел и како играорка и како пејачка. Што ве натереве, што е она што ве водеше да бидете долги години ве дел од играорното друштво? Љубовта кон фолклорот и музиката, највеќе, и традицијата, значи.
Стојановска е долгогодишна играурка во танец, но и првиот кореограф во културно-уметничкото друштво Китка од Драчево. Теа ќе ви честитам за овој јубилеј, 55 години од постоењето на КУТ Китка. Што за вас представува овој јубилеј како прв кореограф? Ви благодарам и вам. Вашата медиумска поддршка ни е од огромно значење. 55 години, тоа се еден голем број на играорци, голем број на луѓе кои што го се посветиле да зачуваат ова македонска традиција и од огромно значење за нас. 55 години, еден јубилеј кој што свечено го прославуваме вечерва во домот на Арам. А така, колку сакаат и денеска младите да бидат дел од културно-уметнички друштва? Верувам дека се запишуваат поно што можевме да го видиме или од концертот, дека има млади кои што сакаат да бидат дел од културно-уметничките друштва, но колку се задржуваат и остануваат во друштвата? Одзивот за млади кои што се заинтересирани за фолклор е голем. Тоа е највеќе во на предшколска возраст или 7-8 години. Во глобала, кога тие ќе станат средношколци, веќе дел од нив се откажуваат, дали се тоа, веќе да кажам, обврски со училиштето, факултетски обврски, така да, до факултет веќе да кажам ги имаме се уште како играорци. Штом почнат со факултетски обврски, за жал, како спремни играорци ни се престануваат поради, да кажам, своите обврски да доаѓаат на игрона. Но, вечерва ќе можеме да се пофалиме со една голема бројка на учесници и не само деца. Имаме деца од 7 годишна возраст до средношколци. Имаме едни златни девојки кои што, да кажам, со своите обврски не толку активно доаѓаат на пробите, но за овој јубилеј се вратија. Тие се студенти, по големиот дел, ги имаме оние повозрастни играорци кои што редовно, ние ги нарекуваме ветерани, кои што редовно одржуваат проби еднаш неделно. И за овој јубилеј успеавме да ги собереме и оние највозрастните, оние кои што на времето пред 55 години биле дел од првата постава на Китка. Да, секоја честнили навистина за овој голем јубилеј, но што за вас представува да се биде прв кореограф и како е да се биде прв кореограф во културно-уметничкото друштво Китка? Искрено, одговорноста е огромна, но е преубаво. Преубаво да сте ви одговорен за овие млади деца, преубаво да вие со нив заедно творите и создавате нешто. Ке погледнете и вечерва, навистина се потрудивме со заеднички сили, не само јас, туку и целиот нивен труд, да ја задржиме нашата традиција, поготово тоа на наше мало населено место, каде што и потекнува, каде што е културно-уметничкото друштво Китка. Thank you.
од нешто што представува убава традиција, сега се префрлуваме во 21-виот век. Оно што го одбележа 21-виот век е IT индустријата, IT браншата, најперспективната бранша, така некако му доаѓа. Од неа ни доаѓа и нашата гостинка, тоа е Фросина Зафировска. Добро ви утро. Добро утро. Со една брзина се развива, се шири оваа бранша, така што предпоставувам дека ќе ни ги принесете и новитетите од неа. Сузе повели. Ти благодарам, Искра. Официјално добре дојде и добро утро за Фросина Зафировска, бизнис директор на новата IT академија Growth Labs Academy, која што стартува со работа веднаш од почетокот на новата календарска година, а веќе во тек ќе видат и уписите. Честитки и секоја чест за онаа неверојатна концепција која неофицијално вие мене ми ја презентиравте, но би сакала првично за идејата, од каде идејата за една ваква несекојдневна концепција која што кај нас досега не сум чула дека постои. Најпрв поздрав до гледачите и ви благодарам за поканата. Благодарам и за честитките. Да, ние интензивно се подготвуваме за почеток на Growth Labs Academy, како што кажавте, на почетокот на календарската година. И оно што сакаме да го понудиме и представиме со концептот на самата академија, еден сосема поинаков пристап, иако не е нешто што не постои, академија има многу, неформалниот начин на едукација веќе одамна зема замав, меѓутоа Growth Labs Academy сака да понуди малку поинаков пристап, поинаков концепт. Односно, она што би кажала дека, еве вака за самиот почеток, е нешто кое што не одликува како академија, е најпрвен интернационалната средина во која што ќе се изучуваат курсевите на академијата. Именно покрај тоа што студентите ќе можат да учат комплетно онлайн, односно ремоут академијата, групите на студенти ќе бидат интернационални, односно ќе можат да имаат веќе почетно искуство во текот на самиот процес на учење со студенти, колеги од различни држави, што впрочем ќе ги подготви на еден начин на оној истиот сетинг како што се очекува да работат подоцна како нели IT инженери во на реалните проекти во компаниите во кои што ќе се вработуваат. Од друга страна пак и самите ментори, имаме интернационален пул на ментори, што значи дека потребно е еве како прв предуслов знаење на англискиот јазик за да може сето тоа да се одвива, но целокупното искуство ќе ги подготви на еден многу брз начин да се вклопат подоцна многу брзо и едноставно. Значи заеднички именител е англискиот јазик. Познавање потребно ли е некое ниво на познавање на англискиот јазик за да може да стане еден потенцијален студент? Па јас би кажала да може да зборува добро и да може да пишува доволно добро за да може да се разбере, да ги разбере предавањето и да може да ја следи наставата, што значи дека ние не би барале сертификати за завршен курс по англиски јазик. Тој степен, некој си, така, да. Меѓутоа, нели во текот на самиот процес на селекција, ова ќе ни биде еден многу важен сегмент, да можеме да бидеме сигурни дека самиот студент ќе може да ја следи наставата и дека тоа нема да му биде понатаму пречка. Да. Оно што неформално додека разговаравме, ми го кажавте и ми остави впечаток е дека не е потребно некое конкретно исто ниво да имаат сите студенти, туку секој стартува од нивото кое во моментот има познавања, така нели? Така е, токму тоа е уште една, да речам, уште едно бележе на новиот концепт кој што го нудиме, тоа се модуларните курсеви. Што тоа значи? Тоа значи дека секој некој што сака да направи трансформација на својата кариера и да започне од почеток, ние тоа можеме да го понудиме, односно може да си почне од самиот старт, каде што предходно нема представање, започнува, го започнува својот пат нели во новата кариера, но од друга страна пак секој онок кој што има некакво предзнање, без оглед на кој начин го стекнал тоа предзнање, да речеме можеби самиот самата почнала да учи нешто, можеби некој друг формален неформален курс има земено или започнале со некаков формален тип на едукација и застанале до некаде и сакаат сега одново да почнат да ги освежат своите знања, но и да ги унапредат своите знања за да можат да почнат со работа во овој свет, ќе можат да преку најпрвен тест на евалуација да се утврди нивното ниво на знање и да започнат со модулот од каде што застанале, односно
откако е утврдено нивното веќе постоечко знаење. Одлично. На кои програми ќе бидете на почетокот фокусирани? Најпрво започнуваме со програмата на Software Development или развој на софтвер и тоа во два сегменти, .NET и Java академиите ќе започнат во февруари, но веќе имаме интензивни подготовки на уште една академија за сайбер безбедност, така што ние очекуваме да имаме многу курсеви, различни курсеви, иако морам да кажам дека многу внимателно и со многу еден квалитетен пристап ги подготвуваме сите овие академии. Оно што исто така би сакала да го надополнаме дека Growth Labs Academy е во партнерство со Code Fellows академија која што веќе 10 години е лидер во техничката едукација во оваа сфера. За прв пат ги имаат курсевите во 2013, започнато во Сиетел и се први од овој тип на едукации. И нашето партнерство е особено во делот на курикулумите, односно целата програма, начинот на кој што е структурирана и кој се, нели, каква се содржина има целата програма, го имаме во партнерство со Code Fellows Academy и тоа сметам дека е уште една предност, бидејќи особено внимание се обрнува на тоа каква е програмата, не само да ги следи актуелните трендови во поглед на развојот на технологијата, туку и она што доаѓа како идни тренд, нешто што е во блиска, но и подалечна иднина. Бидејќи целта на академијата е не само да ги подготвиме студентите да ја најдат нивната прва работа во IT индустријата, во IT светот, туку да ги подготвиме за успешно започнување на кариера, на една долготрајна и успешна кариера во овој свет. Така. Од она што следиме, знаеме дека сиромаштијата завзема се поголем замав, не само кај нас, туку и глобално. На пазарот на трудот речи си да нема невработени луѓе кои се во овој сектор, во овој, да го наречам, бизнис. Што е најдефицитарно во IT индустријата? Кој кадар, кој профил на луѓе? Многу интересно прашање, бидејќи не може нели на прва да се каже што е најдефицитарно. Ова е индустрија во која што сите профили се многу барање. Се разбира дека целата индустрија си има и свои промени, трендовите се менуваат, вештачката интелигенција или да речеме data science како аспект е нешто што е многу барано во овој момент, но и многу други профили, но јас би кажала дека сите профили се барани со тоа што од друга страна пак кај сите профили она што е многу важно е постојано учење, постојано следење на трендовите и усвојување на нови знаења, учење па да речам и на нови технологии, нови алатки за да може да се биде во тек со сето она што се случува. Секоја чест, искра во наше време немаше вакви алатки, немаше вакви нешта. Се чувствуваш ли помалку ајде да не го речам, не е губав зборот фрустрирана, но јас морам да ти признам. Зборот тоа од фрустрирана. Добро. Не, фрустрирана не, ама како шпанско село да миете така. Да. Има желба да учиш нешто, не, бидејќи нас стравот не кочи секогаш, не, да. Но има други кои што ги бива за тоа повеќе и треба да им препуштиме на нив. Така? Да. Долна граница било 18, ама горна не постои, така да знаеш, може и нас да не примат ако изразиме желба. Така е, така Па да, добро, за други професии, може би, да речеме, годините не се значени подоцна се почне. Сега ова, ако се нема подлогата на време, јас не знам како би се вклопиле. Да. Нели? Ако јас ме нервираат од преска. Ако практикуваме црн хумор, би рекла, ај сега за малце да не почнуваме, нели? Ама, ајде да не биде на таа страна хуморот. Но... Преска Славица се јави и рече, сите имаме повик од горе, вика. Славица така, што... е легенда, зависи кога ќе одговориме. Така е. Да, малку се пошегувавме, се разбира и на наша сметка, често го правиме тоа, но вистина, човек кој учи, немате лимит, горен лимит, до која возраст може да биде секој кој што сака да биде дел од вашата нова академија? Па да, нели, си постојат одредени предуслови, како што го спомнавме, англискиот јазик, желбата за учење, значи, да речам,
веќе да има одредени основни предзнања за да може да следи една онлайн академија, но веруваме дека нели со сите овие работи кога би били исполнети, кога постои добра желба за учење, дека тоа нема да биде никаква. Браво. Уписите како што рековте стартуваат од Па да, веќе во следниот период, многу брзо од денес стартуваат уписите. Веќе ние на големо се подготвуваме за сето она што ќе следува. Планираме во следниот месец да или непосредно пред почетокот на академијата да организираме еден отворен ден во рамки на кој што ќе имаат можност сите заинтересирани да се запознаат како и со програмата на самата академија, на самите академии кои што ќе стартуваат, но и со менторите кои што ќе бидат дел од академијата, да оствариме малку еден поблизок контакт, да не запознаат, да ги постават сите прашања кои што ги имаат, за да можат да нели ја донесат одлуката да се приклучат на оваа академија. Посакувам многу среќа на сите оние кои што ќе се охрабрат и ќе се приклучат на оваа академија нова, ние ќе ве следиме и се разбира некои новитети би промовирале и понатаму во новата 2024 година. Ви благодарам многу што ова утро издвоивте време и најавивме нешто вакво ново, убаво, револуционерно и нешто што сите нас помалку или повеќе искрено движи напред и ние сме дел од светот, нели? Некого помалку, некого повеќе, така е. Ви благодарам и јас, особено благодарни ви се они на кои што овие информации то како им се необходни. А ние сега правиме втор обид, втора среќа со Гоце Стефковски, ако не биде втора среќа, тогаш ќе имаме и трета до крајот на емисијата. Мислам дека веќе се е подготвено, соговорник на Ивана е Гоце Стефковски, кој што е председател на Друштвото на джез музичари. Гоце има секогаш нешто ново интересно да најави, да видиме што ќе биде тоа сега. Ивана, дали се слушаме? Не, реков дека и втора среќа не оди. Тогаш ќе имаме трета среќа. Не, еве, мислам дека сега веќе ќе успееме да воспоставиме конечно контакт. По трет пат го најавувам Гоце Стефковски, председателот на Сдруженијето на джез музичари. Ивана, толку веќе не најавувам повели. Искра, дефинитивно ова ќе биде сигурно голема спектакл, че ми има волку најави, мислам дека. На 9 декември ќе се одржи големиот концерт на Сдруженијето на джез музичари Биг Бендот, кои што ќе свират Лепи Сол. За тоа како дојдоа до идејата за овој голем концерт, кој што ќе се одржи токму овде, каде што се наоѓаме ние ова утро во Македонската опера и балет, ете го Гоце Стефковски, ќе имате можност да го слушнете во следниве неколку минути, да ги кажем сите новитети и сите оние работи кои што се поврзани нели со овој концерт. Гоце, ќе ви посакам добро и убаво утро. И како дојдовте до идејата за овој концерт кој што ќе се случи на 9 декември? Тоа е не ова сабота, туку идната сабота овде во Македонската опера и балет. Пред се добро утро за вашите гледачи на вашата телевизија. Ние од самото формирање на Сдруженијето и на Биг Бендот внимаваме, односно, ние една од главните политики, да кажеме, културни, как застапеността на македонската музика во, нели, во етерот, генерално, меѓутоа и нашите автори кои што работат или веќе значат нешто во светот на музиката, поготово во Македонија, па и пошироко, да бидат нормално третирани на едно нормално ниво, кај што ќе имаме заеднички културен бенефит. Значи, ние како оркестар, а и сметам дека на секоја квалитетна преработка, односно, кај, да кажеме, преработка е тежок збор, меѓутоа, секоја некаква акција поврзана со изведба на наши композитори или на наши групи придонесува за нивно оживување, да кажам, на некој начин, иако се уште членовите се активни, меѓутоа ова е дефинитивно една нова приказна во едно, да речеме, со еден нов звук, кај што предходно се немаат изведувано нивните композиции на
во овој формат, да кажеме, со Биг Бенд, односно со джез оркестар, во джез призвук, би рекол. Куца, колку време се подготвува овој концерт? Па ние го подготвуваме ова околу 3 месеци, да кажеме, од прилика, значи од моментот која ќе кажеме датумот, нели, кој ќе го одредиме кога ќе биде, стапува на сила, нели, моментот кога ќе треба да се аранжираат композициите. Имаме прекрасни аранжири во самиот оркестар. Би сакал да ги направам и да ги поздравам Трајче Велков, Гордан Спасовски, Джиан Емин, потоа Зоран Костадиновски и уште некој ако испуштам, поздрав до сите, да. Нема врска. Значи, тоа е отприлика околу подготовката, потоа нормално, нели, целата техничка опрема се дефинира, како ќе изгледа, што ќе изгледа и ќе чекаме, нели, да дојде датумот за да ја представиме нашата работа пред публиката. Да, ќе ни откриете ли што ќе се свири на 9 декември, што ќе има можност да слушне публиката, во што ќе има можност да ужива? Па, ние се потрудивме искрено да го опфатиме тој творечки опус од последењето на групата, да речеме, до нивните, до последните нивни изданија. Главен акцент е на периодот од 70-тите, да речеме, до 90-и, мислам дека 89-та, се извинам, мислам дека е последниот албум. Во таа формација, подоцна бендот продолжува со други членови да се функционира. Ќе бидат, мислам, оставивме еден простор да аранжерите одберат композиции од лепи солко, што на нив, например, би им биле сатисфакција, нели, да ги аранжираат и да дадат максимум во нивната умешност, односно, за да бидат композициите и аранжманите што по-квалитетни. Мислам дека предизвик голем беше и за нас како оркестар, а и генерално за публиката која што ќе дојде да го проследи овој концерт. Инаку, која разговаравме на идејата со одредени наши колеги од регионов, па дури и некои промотери, им се допадна превише оваа идеја, баш онакао би лепи со за Биг Бенд у джез аранжмани, така да мислам дека ќе биде една интересна приказна, односно почеток може би на интересна приказна, иако мора да кажам дека пред некое време они добија председателов на државата, добија ордени, мислам, за заслуги, кај што може би тоа исто беше една иницијална, да речеме, каписла за да почне да се прават, да се прави цел концерт, сакам да кажам, со нивната музика. А каква беше реакцијата ве кога им соопштивте, кога им кажавте дека ќе им дека имате намера да го правите овој концерт? Реакцијата на сите поединечно мислам дека им беше многу мило. Пошто знаете како, некои ова, како што реков е на почетокот, ова е едно друго ниво, например, на музицирање, значи поорганизирано голем оркестар, едноставно со самото тоа што одбравме да кажеме да се изведува нивната музика од наша страна како оркестар, сметам дека е на некој начин оддаваме почит на нивното творештво, исто како што до сега правевме исто омажи на Илија Пеовски, на неговото творештво. Повторно сме настапувале со македонски автори на делено на македонска музика, тоа два пати, за кое што нашиот оркестар доби прва награда за најдобра изводба на македонски автори. Така да, во суштина, секој музичар, сметам, дури, еве, можете и вие некого да прачате од членовите што мислат на темова, меѓутоа мислам дека им е драго, просто знам дека им е драго, и
исто на нас ни е многу драго, дека на нив им е драго. И верувам дека ќе биде една многу убава вечер, ќе бидат сите поканети да бидат присутни на концертот, нормално нема да бидат гости. И исто така сакам да кажам дека вокалните композиции ќе имаме гостинка, тоа е Евгенија Чанчалова, која што дипломираше во Ротердам на Джез Академијата и ќе дојде специјално за овој концерт да отпее дел од композициите што ќе ги изведеме вечерта. Навистина ќе биде едно прекрасно уживање. Верувам дека сите навреме ќе си набават билети за на 9 декември да бидат овде во Македонската опера и балет. Гоце, ви благодарам за овој разговор. Ви посакувам уште многу успеси, па и да стане во традиција овој концерт. Ви благодарам и на вас. Се надевам дека ќе се видиме повторно и ќе направите прилог од концертот, така да се најубаво. Така, ќе биде едно вистинско уживање овде во Македонската опера и балет, Лепи сол, ќе се свират од страна на Сдруженијето на джез музичари, Биг Бендот, така што вистинско уживање за сите оние кои што сакаат ваков тип на музика. Им бидете дел од овој концерт, кој што ќе се одржи на 9 декември и побрзите секако навреме да си ги набавите билетите. Ивена, поздрави го многу Гоце од повеќе луѓе овде што го познаваат и кажемо дека ни е многу драго што го видовме и слушнавме. А ние седо сами од крај на емисијата одиме со вашите јавувања. Рековме тема ќе ни биде она треска, наречена Црн петок, што се случува овој месец. Затоа, дали и колку се на вистина реални попустите кои што се којдневно ги читаме по сите излози. Повеќето од вас имаат искуство со купувањето, повеќето од вас знаат и да ги запаметат и да ги споредат цените, така што мислам дека трговците не можат толку лесно да не измамат. Но да видиме дали се обидуваат да го направат тоа. Телефонските линии се отворени, броевите ви се добро познати и предпоставувам дека веќе имаме гледачна линија. Јас му посакувам добро утро. Може би се уште не. Додека се вклучи првиот гледач, да видиме што велат од Организацијата на потрошувачи на Македонија во врска со овие попусти, во врска со овој Црн петок, кој што оваа година трае цел месец. Еве вака, една од нивните изјави велат: ако погледнеме, ќе забележиме дека цените на производите се или идентични, како и во други периоди од годината, или попустите се многу мали. Отам можеме да заклучиме дека овие надписи, зборуваме за оние што ги гледаме по излозите, се повеќе маркетинг алатки на трговците од колку реални попусти. Ајде да видиме дали го имаме веќе гледач од на линија. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро ви утро. Па, црниот петок не само што е црн за овие работи што се продават како намаление, току црн петок стана и за луѓето. Нели приметувате дека секој петок скоро убијства? Земете ги датумите, некој нека направи статистика, најмногу во петок се случуваат и убијствата. Тоа нешто не оди во прилог ни на да продаваш роба, ни па луѓето како робата ја взимат, го убиват народ. Него да се навратам, јас нешто сакам да прашам во вашата емисија. Една тема имавте многу добра. Дали некогаш овие наши волонтарија, кога имаме вака болни кои за 30-20 000 евра треба да се лекуват и да ги донираат парите. Играчите нема да се лутат ако одат парите за тие лекови, за тие луѓе. Зошто? Затоа што гледаме по 46 милиони денари, кога ќе ги пресметнеш во евра, не надминуват ја сумата од 50 000 некому. А некому 50 000 да го лекува некој, тоа е многу пара и треба да се заузат и лекарите веќе, зашто тие не ги произведе тие машини сами. И затоа апелирам до совестните лекари прво да го лекуват пациентот, а после да побаруват пари.
Зошто го велам тоа? Е, ставите се вие на тоа место и се повредувате. Дали прво треба да ве лекува или прво да најдете пари? Еве сега зимно време, ќе се скрши рака, било што, набиеници, било... И треба ли ти прво пари да најдеш за снимки, за друго, трето, па да те лекува? Еве една исправка до јавноста, зошто не сакавте ни мобилно биро, не сакавте со картички да им дадете и на социалците и за да ги вработите сите. Него сакате сите да глумите и да си уживате со цепка да го пиете мозокот на народот. Фала, благодарам, пријатно. Ви благодарам и јас вам најавувањето. Одиме со следниот гледач. Добро утро, повелете. Дали актуелните попусти се реални? Повелете, во програма сте. Добро ви утро. Или пак не. Ајде да видиме што друго велат од Организацијата на потрошувачи на Македонија. Тие очекуваат во наредниот период да има поплаки од граѓаните. Велат секако овие надписи ќе ги привлечат потрошувачите да купат одредени производи, поплаки ќе има во наредниот период и истите најчесто се однесуваат на квалитетот на купените производи или разликите во цените на рекламните флаери и цените во продавниците. Добро ви утро, повелете, во програма сте. Ало, добро утро. Добро утро. Госпоѓо Искра. Да, јас сум, повелете. Да се вклучиме малку за цени од петок. Да, се вклучите. Тоа ви е темата. Тоа ви е темата. Да, да. Сакам да кажам, сум живеел малку во Енглеска, сакам да кажам една поединост. Капиталистичкото општество и американското сега и све, тоа црн петок го турка на сите врати како Свети Валентајн, како не знам што све. Значи, борба против православието. Борба против православието. Нема толку кај нас мистериозни работи како црн петок. Нашите луѓе се многу интелигентни. Тоа не врви во Македонија. Може да врви некаде на запад, каде што луѓето ем се многу учени, а и ем многу прости. Таа Америка крие многу национализам, многу потрошачко друштво, што човек ќе му се заврти мозокот. А кај нас има лажни црн петок, што цените само ги препокриваат. Еве имаме сам петок, другите трговците ќе ги продадат парите. Ама народот нема психологија таква потрошачка и менталитет таков да трчат кон тоа, ако има многу тешка екзистенционална платичка од пензија која што не стига на и минимална плата, не стига за една шеќерпара, така да го кажам. Да, сето тоа е убаво, ама за потрошачко обшество, нашето феудално обшество и господата што се наместени во истабилишментот, сакат само да го ограбат овај сиромав народ. Ви благодарам, имајте убав ден, госпоѓа Искра. И тоа е. Среќа многу. Јас многу ви благодарам, само да не го мешаме црн петок со петок 13. Едното со друго нема врска. А од овој црн петок потрошувачите во западните земји имаат и тоа како корис, со оглед на тоа што станува збор за навистина огромни попусти и можност за фирмите да ги испразнат буквално и продавниците и магазините. Дали се такви попустите и кај нас? Тоа е она што го прашуваме денес. Добро утро. За следниот гледач, поверете, програма сте. Добро утро. Добро утро. Па јас сакам да проговорам малку за како да учиме од природата, бидејќи имавте сам еден дел за тоа во емисијата. А за ова, за црниот петок, што мене воопшто не ми се допаѓа, капиталистичка никаква состојба, ќе реча во чукната состојба сме од слепата трка по материјалното го изгубивме
духовното. Е сега, ние имаме многу примери како од природата од нашата мајка да учиме, а никако да се научиме и да учиме. Природата наш, мајка, природата нашата мајка од преубава, преубава. Но никако вистински да си ја сакаме, любиме. Од неа да учиме. Односот кон неа ни е катастрофален, кориснички. Толку голем, та е растуривачки, расипнички. Од големата себичност и јас. Кај појкето од нас место за зеничко од рет и дисциплина нема. Излезете од таа никаквост, тоа никакво јас. Поучете се од пчелите мравките кои преку заедничкото обстанале. Шо тоа? И на јумнот кога кога кажеш, кога за умното, бистрото нема место. Нема. Чоравоста, гледањето самодоносот и понатамот траја кај појката од нас. За општо заедништо, за тоа целина место нема. Секој е до своето, ете и не функционираме. Срам да ти е македонецу на никакво постоење, ако е постоење, само доносот, личното гледане. И без личното остануваш, ошто за здраво обшество мисла неаме. Имаме само мамене, крадене, да и мајката природа си ја уништуваме. Благодарам. Ви благодарам и јас вам здравко на јавувањето. Да, токму тоа и беше и темата со нашата гостинка, како најлесно се поврземе со природните закони. И рековме дека нема ништо поприродно од природните закони. Добро утро за следниот гледач, повелите во програма сте. Да се навратиме на еден не толку природен закон, а тоа е црниот петок. И од ваше искуство, споредувајќи ги цените, гледајќи ги цените деновиве, без разлика колку ни е плиток или длабок джебот, сигурно имавте можност да прошетате, дали според вас попустите се реални? Ајде, добро утро, мислам дека имаме време за уште еден гледач со кого што всушност ќе ја завршиме денешната емисија. Повелите, програма сте. Ајде, уште нешто само да прочитам. Ова повеќе му доаѓа како совет од Организацијата на потрошувачи на Македонија, а тоа вели дека потрошувачите секако не треба да дозволат да купуваат без да размислат дали одредени производи им се навистина потребни и да внимаваат на квалитетот на производите. Понекогаш при вакви акции трговците ги намалуваат оние производи кои не се продаваат или пак имаат лош квалитет, односно она што не им треба. А тоа што не им треба ним, зошто би ни требало и нам? Дали имаме уште, дали го имаме последниот гледач на линија? Добро ви утро, повелете во програма сте? Не, толку е, завршуваме со емисијата. Ајде на самиот крај тогаш што се само да дзирнеме за температурите ми излегоа утрово, и каде ми го снима тоа? Не, ми го снима. Да, ништо. Имаше дека секаде во Македонија температурите ова утро беа под нулата. Толку од нас за ова утро. Ви посакувам убав ден, топлете се. Порано за време на пандемијата беше чувајте се, сега новиот поздрав ќе ни биде топлете се. Останете со програмите на Алфа Телевизија, бидејќи следуваат најновите вести.